Dios. Ove, pusti ove! Ove, što pravite me čovek? Ti je la rekao da ljaska zadržava epimetar država. Plačija deca? Pišmat. I второто прашање ми е кој евро сакате да го играм? Тешкото или шот? Некој што ќе завам да го одговорите конкретно. Две прашања обвинито ги е. Затоа ми беше прашањето. Сега господин Рашковски, вие се конфронтирате со новинариот дека ќе видиме дали ќе покрене. Значи, прашањето е следно. Господин Езекири, едно прашање ако може. Кога ќе отворите главната врата на собранието, која врата ќе отворите за законот за јавно обвинител? Прашањето е такво да може секако да се одговори. Бевте во Република Северна Македонија во петок, во сабота? Северна не сум бил, у Македонија сум бил. Ни гледачи, не мораш Мирка да слободно можеш и со цигара, мојата ќе падне. Добро вечер, почитувани гледачи, во четвртата епизода на прашањето ми е следно. Како што можете да слушнете пред малку, вечерашен гостин е легендарната Мирка Велиновска, човекот кој што пред десетина години ги предвиде сите сценарија, ги предвиде сите случувања кои што ни се случува денес во Република Македонија и што уште поважно го предвиде така наречениот светски ресет кој што го живееме сега. По онаа еврејската Мирка, да даде Господ да живееш во интересни времења. Добро вечер. Добро вечер. Молим те со тоа легендарно заврши, зашо ми ја подгреваш светава. Не сакам, не сум по ништо ја легендарна. Тоа да го завршиме, само да го расчистиме од почеток. Легендарна си од аспект на тоа што многу генерации пораснаа со твоите текстови, многу генерации им даде дел од твоето знаење, ја сподели, го сподели твојот начин на логицирање со луѓето и им дозволи да размислуваат на свој начин, да знаат што им се случува околу себе и да не дозволат да бидат манипулирани до степен да бидат испрани во мозокот на начин на кој што го гледаме низ многу, многу, многу земји во светот. Ако е ова вистина што го кажуваш, значи ако е искрено ова што кажуваш и засновано на некакви сознанија, ја мислам дека сум го, како се вика тоа? Ја постигнала целта во живот. Сум ја постигнала и најголемата награда, бидејќи не сум очекувала, во поголем дел од годините што работев како новинар, се чувствував многу сама, бидејќи 99% од колегите и уредништвата и политичарите не ме разбираа уопште зашо зборувам. Меѓутоа, во моја полза е тоа што сум ја и многу истрајна и упорна у борбата. Знаеш како, луѓето кои што се пред времето, во суштина секогаш се луѓето кои што се отфрли до општеството од своите современици. Први петли завршуваат, да. Тоа е судбината и тоа е собствен избор. Секој што ќе избере да биде прв петел, треба да биде спремен на тоа дека ќе заврши во лонец. Прво прашање за вечерта, или прашањето ми е следно. Злијазици велат дека не си добра со здравјето, дека нешто ти се случувало и затоа те немало на медиум. Што е, зашто те немаше на медиум? Мислам дека тоа ти е јасно. Ја не сум добробројден гостин. Имало две причини зашто ме викале на медиуми. Тие што ги викаат главни или мейнстрим обликувачи на јавно мнение, односно пропагандни куќи, ме викале за да си ја зголемат гледаноста, пошто сметале на тоа дека сум интересна или дека публиката ќе ме гледа. Јас пак сум прифатила многу свесно, така да речам, еве, сметкаджиски, да искористам шанса во нивно на нивен терен да ги ставам у ситуација
да ги видат како гледачите да ги видат како импотентни, неспособни да постават логични прашања, да водат интелигентен разговор и суштински, и гледајки им во лице како калкулираат, како се потат додека ме слушаат, мислејки на тоа како нивните газди ќе реагираат за уши, да, како ќе политичари ќе им се закануваат и не знам што. Значи, тоа била причината зашто сум одела или зашто ме викале. Сега не одам затоа што мислам дека се она што било суштинско сум го кажала, немам намера да ги спасувам, да ми изигравам појас за спасување, бидејќи имаат никаква гледаност, никој не ги ферма, никој не ги есапи за сериозни. Значи, ако овие живи шоа од рецептурата на Джери Спрингер од Пинк телевизија се најгледани, мислам, можеш да замислиш кој ги есапи. Да, да, они, да, прво немаат ни информации, не се способни сами да создадат квалитетен информативен производ кој... Е, се, Мирка, ние сме и двајцата дел од новинарска фела, знаеме на што се сведе новинарството во последните десетина години. Новинарите се, за жал, најголемиот дел од новинарите сведени на стативи за микрофони. Ако им кажат од редакција да постават прашања, ќе постават, ако не им кажат, не ни го поставуваат. Ако пенсија, они работат, добиваат наредба, ја запишуваат и ја спроведуваат. Они се, не знам, као поштари некои. Да, да. Седнати, поштарот има повише... Поголема одговорност. Одговорност и достоинство од новинари. Не, новинарство нема. Во моментот кога се согласија да бидат подопашници за не знам за што, не е тоа никаква кариера, ни ти си осигураа нешто. Да. Едноставно, не знам, изметјари безвредни, они веќе македонско новинарство нема, ние последен обид имавме и ти учествуваше, предпоставувам, у тоа кога со Миленко, Бобан, со Дарко се боревме да се лицензираме, да се направи разлика измеѓу. Да, ја уште сум на тој став и еве не пропагандисти. Апсолутно. За да може народот да избира, не да ги забраниш, да, но лобисти, пропагандисти не може да бидат исто што и новинар кој е должен не да ги манипулира граѓанството, него да му даде соодветна информација за граѓанството. Информација, да, проверлива, фактички, значи истражена од сите агли, за самиот да избере дали ќе верува, дали дополнително ќе проверува, значи... Бебе, ќе ти кажам како сега се угушува слободно новинарство. Нема сега слободно нигде, не во Македонија. Во цел свет. Не. Добро, еве, ние пробуваме да бидеме слободни новинари, слободна редакција, у која што нема да има притисоци, нема да има интереси, и еве ќе ти кажам што се случува. Во моментот кога ќе пробаш, или кога подолго време или пократко време ќе делуваш на принципите на независно новинарство, се случува да ти дојдат овие соросоиди, метаморфози си тие, и да те блокираат на социјални мрежи. Пази, ти проверуваат факти, наводно, а фактот кој е, мене ми проверува факт дека јас сум цитирал изјава на Зоран Заев. И тоа било ситуација, која факт кој што треба да се провери, и тој се блокира заради тоа што не сум го цитирал како што они мисле дека треба, па го дообјаснуваат. Па... Александар, ние, како да кажам, сме во тој момент, ние живееме во такви моменти, каде што ти го цензурираат, ти ја цензурираат не само изговорената мисла, не само информацијата која ти е проверена, и треба да ја пласираш. Они ти наметнуваат, како се вика, коректен говор. Да. Се обидуваат да ти го сменат вокабуларот, да ти ја сменат
суштината на она што го кажуваш преку вакви интервенции. Тоа веќе ние говориме за тоталитаризам кој е, значи, веќе влезен. Да, да, сапнат во низ интернет, во редакции, сегде. Дури и кај вас повремено гледам како ги бирате зборовите за да избегнете блокада. Меѓутоа, тоа се компромиси кои не смеа да се прават. Затоа сме волку брзо напредуваме кон неолибералниот постмодерен фашизам. Еве ќе ти кажам. Не смее. Тоа се битки на секој од нас. Тоа е првото сврдлање кај што си ставаш внатре. Во мојата генерација беше комунистичка партија, односно комунисти и ЦК. Знам што правевме за да избегнеме да не контролираат или да не казнуваат. Компромис се обидовме да направиме така што зборувавме на кодиран јазик и пишувавме. Кога си ги читам текстовите, знам што сме правеле. Па тоа се тие зборови што и ние сега ги користиме за да не... Тоа, тоа не спаси од тоа. Да, да. Секој втор ден, поготово ја и Александар Ивановски, главниот уредник на Вечер, тогашен, бевме на диференцијација. Или во ЦК, или во градски комитет на СК, или во општински комитет, или акционата конференција на НИП Нова Македонија ке ни свика. Мислиш, малко било? Ја почнав кариерата у МРТВ и одговарав за ширење на албанска иредента. Зборам, значи, у времето, Тито беше уште жив. Знаеш каква диференцијација ме правеа? По нарачка на Димче Беловски од ЦК, преку Стојан Димовски, генерален директор, акциона конференција на СК заседаваше, секоја редакција, посебно радио, телевизија, све, ја на столб на срамот. Затвор ми се заканиваше, дојде УДБА дома, само што родив дете, да ме спреми, да сум си ја земала четкичката за заби, пешкирчето, за затвор. Мене ме осудија на затвор? Па и јас сум осудена. 2 години затвор, 6 месеци условно. Не, 6 месеци затвор, 2 години условно, истата казна имам јас. Истата казна имам јас. Значи, двајца сме у Македонија. Да, или двајца во Европа сме, да знаеш. Знам. У Европа има... Само ние двајца сме осудени новинари во Европа. Сега дака нешто да те прашам. На твојот случај не знам. На мојот, судиката у Гевгелија, порачана од Стојан Андов, затоа што сум ги предашам. Мавала. Да. Ме осуди око да не и трепне, иако ја имав сведоци од Штип, редакција, таму гостував, таму на телевизија, сведочеше директорот на телевизија Ирис. И ме вика, женава, ништо ни ти измисли. Само што сум ја ставила информацијата дека се тепале, како се вика, пратеникот или член на Демократска алтернатива и на ВМРО у Весник. Зашто сум ја објавила? Па викам, сите ја објавија медиум. Ние бираме кој ќе го викаме на одговорност. Другите не ги интересирало. Да. Али ја зашо сум ја објавила, мене ме осуди. Не праќав жалби, не праќав, викам, па ги идам. И у затвор ке идам. Тоа и тебе ти се случува. Мене ме осудија Мирка во едно рочиште, без право на докази, без прифаќање на листа на сведоци, без воведен говор, без завршни зборови, без ништо. Влезе судиката Башевска. Ова, пази, и нудам, нели, прати ја сега кариерата да ти кажам. А одма ја унапредија. Другиот ден ја унапредија. Нова Стојан Андов ја донесе од Гевгелија у Скопје, сега е не знам таму. Да, да, одма ја унапредија, одма нема тоа.
Тоа треба да се подготви секој што сака да се бори. Добро, нели ние требаше да идеме во ова ново општество, плурализм, во плурализмот да одиме напред, демократија, слобода на мисла и сега се доведуваме до ситуација да зборуваме за Гебелсови методи, за една вистина. Гебелс е мало дете. И Берија е мало дете. Берија, да. Ова ти ако ја и ти сме жртви, што е Джулијан Асанж? Джулијан Асанж. Овие морони, пошто, како да ти кажам, фашизмот е тоталитаризам кој изобилува со глупост. Да. Се заснова на идиотизам. Ти да сакаш да, како да ти речам, да амортизираш или неутрализираш слободна мисла, тоа не значи вака зверски да го убиваш на рати еден човек. Зошто? Ти не го убиваш. Ти издигаш месија или идна икона од рангот на Христос за одредена фела. Джулијан Асанж е веќе она, како се вика, пресвртна точка. Се додека вака се однесуваат, затоа фашизмот во било кое време и во било која форма да се појавел, е осуден на пропаст. Умира. Умира или го слободното човештво ќе го убие, ќе го уништи. Кога се договоравме за мисијава, кога се договоравме за мисијава вчера, кога се слушнавме, го разговаравме оној момент на, бидејќи веќе зборуваме за фашизам, го дискутиравме оној момент 7-8 години поред, во Обединетите нации се поднесува предлог резолуција за стопирање на глорификација на фашизмот. Или знам, не, ја, да. И не може и да никако не може да изгласа та, да. Што е глорификација на фашизам, тоа значи општествата, медиумите, експертите, јавностите во сите држави членки на Обединетите нации да не го спомнуваат фашизмот или нацизмот во позитивна смисла или да се забрани негово глорифицирање. Кревање. И се што се случува? Руската Федерација го поднесува ова. Овие традиционал, да речам, потрадиционални држави ги ја прифаќаат резолуција, гласаат, оние што неатлантистички зборам земји, оние кои што немаат на знамето нели реси, тие земји го прифаќаат тоа. САД не го прифаќа тоа. Па не го прифаќа. И овие нели напредните европски демократи да не испадне дека овие што не го прифаќаат се од рангот интелектуален на Кире Наумов. Кире. Кој, да, Кире Наумов, кој спореше со мене што значило, ја не сум знаела што е фашизам, а и ми ја цитира некоја дефиниција. Они мислат дека можат да го имплементираат фашизмот во ткивото на слободарското човештво, да. Пошто нели логото на Обединети нации, наследникот на Лигата на народите, е секој човек се раѓа како слободно суштество. Да. Со свој идентитет, своја традиција, своја култура, значи све што подразбира идентитет. И злостор против човештвото е ова обратно. Кога го загрозуваш, му ја загрозуваш слободата, мислата, говорот, движењето, организацијата, значи организација на живот во заедницата во која живе. Идентитетот, културата, све тоа што спаѓа во корпус на човекови права. Значи, базични човекови права. Да стигаш 8 години, да не можеш да го забраниш тоталитаризмот, кој е обратно од ова, и тоа во Организацијата на Обединети нации, е монструозна работа. Дотолку повеќе, што еве да речеме во македонскиот случај, кој е без преседан.
на нова форма на вршење на геноцид над еден народ без оружје е да го притискаш од сите страни да се самоубие. И тоа не го притиска тоталитарна, еве да речеме, еднопартиска Кина или бившиот Советски сојуз, или притисокот е од евроатланските божемни демократии кои наводно се грижат за човековите права и им судат на оние што немале како нивните човекови права. Фактички све е тоа испо, така испомешано. Испогане, сега гледаш дека фашизмот што сега е во дејство, не сега, сега почнува да го гледа светот гол цар. Да. Инаку се ова се крчка. Ке стигнеме, ке стигнеме. Пишувано е тоа, ке стигнеме и до тие. Од 44-та година наваму се планира. Постои една вака една теза за која што сум пишувал, а тоа е ова се што го зборуваме околу фашизмот и глорификација на фашизмот, да го аплицираме на македонскава ситуација. Постои една теза која што ја пишував, ја зборев во една друга емисија. Практично ситуацијата која што Македонија има во моментов со Бугарија и притисокот да се избрише од нашите историски учебници дека Бугарија бил дека Бугарија била фашистички окупатор е де факто правење на преседан во Македонија, кој што преседан потоа би можел да на пример да се имплементира и да се избрише од историските читанки дека и Германија била фашистички окупатор или Италија дека била или Јапонија дека била. Што мислиш ти дека Македонија случајно е избрана за експериментален логор? Знаеш зашто? Знаеш од каде го извлекувам мова дека можеби Македонија е место што каде што се прави овој експеримент, па тие преседани. Ја ние гледавме ситуацијата со крадењето на изборите во и у 2016, и 2017, и 2019. Ја гледавме ситуацијата... Ама ја гледаше на микро. На микро, примером. И потоа ја видовме на макро во Америка. Сега со Трамп. На макро, во цел свет е вака. Ова... Ама на Трамп му се случи... На Трамп Македон... му се случи, види, ова е финале, затоа сега сите гледаме. Сакам да кажам, му се случи македонско сценарио со крадење на избори. Ја го читав тоа. Тоа сценарио е сценарио оригинерно, значи изворно на циле. Да. 98 година прв се расправа за тука. Ова со Кристофер Хил, тогашен американски амбасадор во Македонија и единствен интелигентен американец овде кашо службувал. И он ми викаше: добро, што толку се буните? Ја му реагирам, викам, бабе, доста се мешате у наши избори. Те со фломастер да не мачкате, те со спреи, те 20 пати не проверувате дали сме умрени или живи, те не знам што. Ние не можеме слободно да избирам. И он вика, ти наивна ли си? Па никогаш, никаде немало слободни избори. Ние во Америка никогаш не сме имале слободни избори. Па викам, знам, секој избори на две години ги прецртувате границите на изборните единици. Па викам, ни се може. Каде имало бе, вика, избори слободни? Кој господари со планетава, тој поставува играче. Отворено ти го кажу. Ние сме виновни, ние што се заљубуваме у политичари, ке видиш ке се појави некоја партија, лидерот кој демократска алтернатива. Леле, која го видува циле милиарда ке донесе, ајде, за три месеци направија партија, не направија македонците. Ја направи ција. Да. За да го изигра сценариото. Љупчо Георгиевски беше доволно глуп и под влијание странско. Беше или уште? Јас сега не го пратам, тој е ирелевантен, завршил. Меѓутоа, он го прифати, ја прифати играте и од тогаш ни тргна. И која ни тргна, еве сме до каде. И уште полошо ке биде,
ако не се овие све што ги гледаш сега, не се политичари, тие се издресирани. Бројлери, што бројлери, јас ги викам бројлери, да. И тоа ГМО бројлери, Монсанто, Монсанто, земе прстани, и одгледани овие од по високиот ешалон во сливарници на ција. Све соросоидите се околу нас во институциите напикани, и тоа е таа мртва или зомби генерација неупотребива. Сакаш у политика, сакаш у експертски сектор, сакаш у новинарство, Владе Милчин, сите редакции ги опреми со бројлери. И тие фабрички, нели, фабрика 1, фабрика 2, знаеш? Да, да. Геро учествуваше у тоа, како се вика, Роберт Поповски беше. Сите, да. У три сметки. И сега Роберт Поповски е министр за транспарентност. Вака. Значи, не сакам ја и ти да си го губиме времето, така е. Да се вратиме. Ирелевантни ликови. Не се ликови. Бројлери, како ги кажа. Кокошарниците на Сорос и на ЦИА и на УСА, и уопште не ме занима. Тоа е отпад. Отпад. Ако се они отпад, да речеме пластични кеси, овие што се над нив во политичкиот сектор или политичка елита и овие, како ги вика, интелектуалци, така наречени експерти, иначе експертутки, тие се човечки измет. Сите они се фактички ѓубре кое завршува во депонија. Да се вратиме, да не го губиме времето. Се согласувам со тебе, да не го губиме времето на такви... Тие не. Да не го губиме времето на отпад и на депони. Нема лек за нив, не може да бидат употребливи на долг рок, нови, да. Е стигнат, издресирани, пол... Рециклирани. Па, нормално. Да. Овие се неупотребливи, завршија се. Околу фашизмов, да се вратиме, дали би се согласила со мојата констатација дека ова што се случува со Бугарија и со... Инсистирањето да бришеме дека е фашистички окупатор практично е подготовка да се бришат, да се брише фашизмот како историски факт и ни целиот свет. Па еве, сега ја тебе да те прашам. Ајде. Овој големиот ресет или нали како се вика, ново штимање, е друго име за нов светски поредок што ќе го зборуваме. Ова завршува со уште по не е абсурдна, гротескна порака. Тоа е она PR што го спрема за идната година. Build back better. Да изградиме подобро минато. Тоа на македонски јазик се вика да ретушираме, да го стокмиме минатово, да биде поубаво. А во тоа минато, сите форми на империализам, колонијализам, робство, фашизам, тоталитаризам, све тоа сега ќе си го нашминкаме, ќе го преоблечеме, ќе му дадеме нова димензија, поубаво да биде, подобро минато да изградиме. Оној филмон Повратак у будучност, како се викаше, ова е, да се вратиме у минатото бое. Првата асоцијација, ја шо ја добив, е дека нема ништо по-смешно и по-трагично од збунет фашист, неофашист. Па видиме, Македонија и тука беше прв пример у светот со овој слоган. Само обратно, ни го пратија 2001 за портпарол на НАТО мисијата. Килибарна лисица во Македонија, да. Кога ја планира и ја спремија како причина за интервенција во Македонија, она, односно, учака. ЦИА ја подготвуваше, знаеме, нели, и колку пари прими, и кај ја вежваја и све. Тој Редклиф
стана македонски зет, нели? Да. Е. Тој Редклиф, што ни продаваше, гледајте напред, не назад. После тоа ни стигна кабинет министер, значи без ресор, на, во владата на Велика Британија, јавно да ни курдисува рачен часовник, да ни покаже, пошто ние, нели, бушмани. Да, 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 не знаеме што е сад. Па и они да. Така ги третираат, нели, ние сме дошле овде како и некои бушмани во Европа и ни покажува како се курдисува садот, напред, не назад. Сега, после 20-тина години, истите тие викаат, ајде минатото да го разубавиме бе. Да забораиме дека сме биле сојузници на Хитлер. Цела Европа беше, вклучително и Велика Британија со тој Едвард, нели што се откажа од, од круната. Елитите беа, Франција вишистичка стана, соживот имаше со, со наци Германија. Цела Европа со исклучок на Македонија и Србија и Хрватска. И Хрватите, дел, у Хрватите да, поста. Ба, ете, значи, овие два народи, па не случайно бе, во основачите... И грците. Грците поделени. Поделени, па исто како Хрватите, да. Да не беа македонците. Така е, у овој дел на... масовниот покрет, да. 40-та година македонците... Така е, да. Антифашистичка војна со Италија. Затоа ти го спомнав за Грци. Да. Значи, ако ти... 1948 во Сан Франциско, кога се формираше Обединети нации, освен победниците големи, што се во Совет за безбедност, да не ги повтараме кои се, Македонија беше соосновач. На тоа, во основачкиот акт на Обединети нации, подпишаме нашиот македонски министер Чучков, значи, првиот повоен во Федерална Југославија, од името на Југославија, македонецот Чучков, е, заедно со Русија, Кина, Америка, Велика Британија и Франција, Македонија е подписник. Тоа е историски факт. Документот, копијата од документот, му ја дадов на Никола Груевски. Пошто сите други се прават мутави пред него. Еве ти доказ и не случајно македонскиот народ и неговата држава е нападната од Европска Унија и од балканските нивни слуги. А бугарите нели се соосновачи? Или тие... Не. А нема ли администрација во Обединетите нации? Види бе, ја зборам 48-го. Пази, основача е Македонија на Македонија. Основачот и оспорија име у Обединети нации. Војна формула, преговарање, не знам што. Значи, основачот го судат. Европска Унија сега, па западниве партали од Западен Балкан, да. Фашисти, бугарите. Димитров молеше последните денови од војната, да ги пушти, да дозволи македонската власт да влезат два символични одреди бугарски во Македонија за да се извлече од етикетата дека се фашистичка, биле фашистичка земја, односно... Биле делодоска. Делодоска. Ние им дозволивме да влезат затоа што Димитров беше јак човек, интелектуалец, антифашизм, ете и дозвол. Гледаш како ти враќаат. Ниједен компромис со фашисти не се прави. Тоа ти е исто како со масовен убиец да бараш заедничко, заеднички јазик. Не можеш со болен, со психопат, со дегенерик, со социопат, значи, исто договараш.
немаш ти што да договараш. Немаш ни една заедничка точка. Можеме ли да ставиме знак равенство помеѓу неофашизмот, тој повим повампирениот фашизам и неолиберализмот? Вака. Неолиберализам е додавка. Пред тоа било, не знам, национал-социализам. Па бил, еве, на кмерите, црвените кмери. Значи, лев и десен идеолошки подкрепен тоталитаризам е ист. Тоталитаризам... Зато и велам дали можеме да се... Консеквенците се страутни по човештвото. Да се разбереме, тоа што не го разбира интелигенти или полуидиоти од типот на Кире Наумов. Нема тебе да те тужат, мене нека не тужат. Не, нема ни тебе. Не разбираат дека фашизмот е состојба на умот, на духот. И е присутен во сите периоди од времето наназад, од кога се организирале обштествата во кралства или царства или не знам што. Тоталитаризмот признава она што и овој облик. Овој облик знае зашто е за човештвото чуден или као да е прв пат. Затоа што сите империи имале одредена територија низ времето. Ова е обид целата планета да биде владеена од една сила. Тоа е сега идеологијата. Од една сила. Тоа најдобро го има вака запишано, до сега го крие, а? Али се у Фронцли сме го примале со тек на годините. Не тестираа во многу прилики тие што го спрема овој ресет, ама сега во кратко време све излезе на површина. Ова ти кажува, да речеме, Клаус Шваб. Да, знаеш, излезе на површина колку е импрегниран неолиберализмот или неофашизмот во општеството, значи зборам во држава, во организации, во институции каде што треба да се надоградува интелектот, значи навлезен е сега. Се е запоседнато. Затоа се зборам, значи ние еве 10 години сме го препознавале, затоа што сме го препознавале, ќе те поправам, сме го, знаеш како сме го препознавале 10 години, Мирка. Ние. Тоа сакам да ти го кажам. Поединци, не, сега цела планета масовно го гледа. Тоа добро и добро. Чар ќе имали? Па затоа ти викам дека ќе има чар. Види, не постои период во историја каде што фашизмот победил на долг период. Да. Тоа е антиприродна или антиборгеска. Да, го зборевме ова вчера. Тоа е невозможно. Тоа е, како да ти кажам, борба меѓу живот и смрт. Значи, секоја генерација од човештвото се раѓа со вграден нагон за преживување, за живот. Не само рационално, него поседува емоции и поседува инстинкти, самозаштитни механизми. Зошто повремено успева да исплива до вакво дередже фашистичка некоја идеја? Затоа што како се вика тоа, креираат приказна нарација или услови за продавање на шашма која ќе ти стимулира емоција и нагон. Најак нагон е стравот. Кога ќе му го активираш на човекот стравот, стравот од непознато, стравот од промени, стравот од немаштина, стравот од смрт, он така се плаши
да може многу лесно да влезе во хистерија, во нерационалност, во паника. Тогаш рибарите на човечки души ги распослугуваат мрежите и ловат кркушки, кои не размислуваат на... Пази, кога ќе му ставиш на слободен човек поводец, или кога ќе му опнеш јаже као, нели, да го шеташ као твое галениче домашно, тоа веќе станува зависно од твојата милост, од твојот поглед, од твојот камшик, од храната што ќе му ја дадеш. Да, па тоа го гледавме ние, цела 2015-16. Ама не, не, ова го гледаме ние повеќе. Ја кај Миленко во таа позната емисија на која јас сум горда, бидејќи беше шокантна за публиката. 2011-2012 ја правевме. Кај што зборувавме за тоа дека ќе се разбудиме наскоро еден ден, ние, додека сме живи и нема да го препознаеме светот околу нас. Бидејќи, знаеш што? Тоа се случува, ние ги гледавме 2011, 2012, 2013 во Европа почнаа да се појавуваат таката вежба, ЦИА. Ти пушта мали дози од фашизам, нели? Единици маршира во Летонија, Естонија, па во Украина, па... И, ништо медиуми ке јава, те лакмус хартија за да видиш како ќе реагира широката публика. Никој не реагира, никој ништо не збори, никој не ги спомнија, не ги осудува. И идат на поголеми примероци после. Го пуштија Сорос сегде да диве, во исламскиот свет фетува. Гюлен. Сите се тие од дел од тимот играч кои го трасираат патот на неолибералниот фашизам. И да те подсетам. Најавата. Значи, ако збориме за историјат, како стигнавме, најавата од 44-та година уште не беше завршена Втора светска војна, во, како се вика, едно градче во Америка, економски форум заседаваат главешините и договараат нов светски поредок во кој централно место ќе биде или главен играч на светот ќе биде Америка. Тоа е стапката по која одеше да стигнеме со Обама до ексепционализмот. Посебна нација, специјална нација, што не е ништо различно од посебната нација, Ариевска на Хитлер, на Хитлер, да. Или пред тоа на Цезар, посебната, или на фараоните, као Рамзес, први, втори, трети, таа империја, они што ја има, посебни, све посебни, евреите исто посебни, нели, специјални, избрани од Бога. Таквите, 2001. Значи, да не збориме 96-та, 97-та, кога темелите на оваа игра неолиберална ја поставија Клинтон и, овој, како се вика, и Тони Блер. Нели, трет пат измислија. Бидејќи ти ми го постави темата од наследното прашање, не, само да те... Ова само го да го докажам. Во Македонија, знаеш ли која донесе идејата? 2001-та, во екот на фингерајката учака војна со Македонија. Гюнер Исмаил. Он ја прослави, ја објави, ја прослави меката диктатура на либералната демократија. Единствена од корот новинарски која се впушти во полемика со него бев ја. Од тогаш до сега, пред него Денко Малевски го славеше Фукујама. К
крајот на историјата човекова, као колективност, колективна меморија и искуство историско, и прогласи дека сега секој индивидуално, слободно ќе си пишува своја интимна историја. Историја. Нема колективен идентитет, нема заедница, нема ништо, секој за себе. Тоа се нашите искуства од. Како кажи ми, Мирка, бидејќи знам дека се декларираш за левичар, но тоа си е идеологија. Идеологија. Како стигна левицата од социјална заштита до права за ЛГБТ заедницата и од права за нормални граѓани, за социјалниот слој до право здравствената заштита да ја користиш за промена на пол? Ке ти кажам. Многу кратко. Ке ми дадеш дел од парички, дел од шетање или не знам, некои малецки придобивки, и они забораваат, тоа значи дека немале идеологија. Тоа значи дека за нив работништвото како активен учесник и партнер во создавање на вишок на вредност, еве во капитал односи, мора да биде пропорционално и корисник на тој вишок на вредност, односно профит. Јер улагачот, капиталистот, не може сам да ја да добие профит. Мора некој да го создаде профитот, како производ. Да. Разбираш? Монструозно е тој што создава, учествува во процесот на производство, да не може да си обезбеди доволно средства за семејството, да му живее, да се развива, да има одмор, да има осигурување, да има пристојни услови за живот, да може да децата да си ги образува. Тоа е улогата на, ако е подложена идеолошки левица. Но кога ги купија синдикатите, кога, да речеме, самите работници, водени од лажни водачи, како што во Полска беше Лех Валенса, во име на работништвото, го продаде работништвото како наемни работници или бездомници. Пази, а се викаше солидарност тоа движење. Значи, го обеспредметија поимот или символот солидарност, работниците гласа за, како да се македонци, нели? Да, да. За само уништување, гласаа против себе. Тоа, левицата после тоа отиде или во анархизам, стана платеници на Сорос, платеници на Бундестагот, платеници на УСАИД, односно ги финансира... Платеници на носителите на клиентелизмот. И се бореа, шо се бореа? Се бореа слободно да протечува емиграцијска маса, да. Против граници биле, за педерања, се не знам ја, и ти викаш LGBT, не можам ја да бидам LGBT. Не, LGBT викам, пошто многу има, сега не ги... Педерастија за све што не е дел од една обштествена, не знам како да речам, парадигма, нормално, значи, нека си има, нека си бидат они педери приватно, бе, и педерки не ме интересира. Но да го замараш цело обштество и да проповедаш античовечка димензија, тоа е чист фашизам, затоа што го разбиваш семејството, меѓу нив нема раѓање, нема, како, они ке се мажале, ке се женале, брак, ама нема пород. Пород, некој трет треба да има. Ама не е толку и политичко, знаеш, сакам суштествено, сакам и друго, значи да те прашам, папата Франциск,
папата Франциск коментираше, даде нели собствена изјава која, во која што вели дека и ЛГБТ заедницата треба да основа семејство, бидејќи тие биле луѓе со чувства. Види, овој папа е различен папа. Отишол чекор понатаму. Он е глобалист. Глобалист сме и сите сме глобалисти. Абе, не добро, глобалист во смисла на не на во смисла користиме iPhone. Нов светски поредок, да. У кој една сила, како што вика Клаус Шваб, да. Една сила ќе командува со светот. Една, значи, не различни држави, па сами ти не, една. Они ќе се договорат која. Они там, у Давос, ќе се, нели го поместија сега за мај, пошто знаат така. Ај, Заев беше у Давос. Заев у Давос беше да прими команда од газдата. Од Сорос, кај Сорос беше, да. Он и Чекеринска, тоа која ќе им судиме, тоа ќе си го платат посебно. Како викаше Шекеринска, заклетва му дадоа. У Македонија треба да се случи Нинбрешки процес за ВМРовците. За ВМРО. Ама така викаше Шекеринска. Шекеринска ние ќе организираме, не е в Нинбрешк. Нинбрешк е мало културно, ове. Не. Јас сум поише тука за римската формула. Дебармалски процес. Имаме споменик на плоштад. Со ногите нагоре, главата надоле, ама пред тоа ќе си пројдат маршот на победените. Под Порта Македонија. Не. Од Ѓорче Петров ќе си тргнат по Партизанска, 11 километри сум ги мерела, ќе си стигнат до плоштад и таму, како во Бејрут, ќе им спорачаме фина една бесилка, групна. Нема да си го пројдат. А јаже да си земат тоа или не ќе им даме? Не. Не. Све ритар ќе си биде. Абе, ќе идеме по 50. Абе, ќе идеме по... Види. Втората варијанта ми е по... Гротеска. Не, перверзна ми е. Аха. Дори и за моје... Фатила сум, пикирала локација која го шетав Мариово. И има една... точка каде нема ни вода, ни дрво, само поскоци змии. Поскоки камен, тоа се дадига. Камен и тука затвор од отворен тип. Сите овие што се елита загноена, што ќе им правам сега депони или не знам што треба да ги, или у затвор да ги сместуваш три оброци да им даваш. Не. Таму да видат што е живот. Да видат ѓубриво за таа пустелија. Од страна да ја оплеменат, да ја оплеменат почвата. Ќе ги гледаме, нели има сега дронови, не знам, технологија. Да. Технолошка револуција, разбират фашистите. Фино далеку да гледаме како се борат за живот. Без вода, без храна, тоа е просторот што ни го оставија на нас, а ние на нашите генерации. Да не можеме да се извадиме од... Види, кога бидејќи збориме за Шекеринска, прво Шекеринска ќе мора да ја најдеме, затоа што последната информација... Секи... Не, се слушаме. Затоа е ова вака. Последната информација, вака да ти кажам, последната информација, која што е се уште проверуваме, не е проверена, ама ќе ја кажам, е дека... станал приватен дајнер... Не. Наспроти Министерството за одбрана, имаат купено куќа на некој бивши генерал во која што има бункер. И што, од бункер кај ќе излезат? Па не знам. Види, овие па... не се бункери као у Невада и не знам каде ги. Ова бункер, јас сум била, ти не си бил ова, не ни у СВОС, ни у... Ја бев територијална одбрана, 9 години војник со пуна ратна спрема у Трета армиска област. Со автоматска пушка, со све, у сите бункери се влегува. Бидејќи го милитаризиравме малце Моабетов, да те прашам околу коронавирусов, ме интересира и ковидов, но и мултиполарност и униполарност. Не сме ја завршиле фашистичкава приказ. Ама во фашизмот мене ми се вклопува ковидов. Па нормално. Во контрола на население, на популација. Извинам да те прашам. Да, поели. Во школа, кога си имал часови по историја, си кидал од часови? Се кида. Сум бегал. Изгледа лош
професор си имал по историја. Но, така? Но. Сите, традиционално беа бирани најнеспособните за да не при... и во југословенско време да не ни предаваат историја да. Македонска. Према тоа, затоа и те прашав. Али толку знаеш, кога се почнува војна, било со оружје или ваква, биолошка, пропагандна, психолошка, специјална војна, што треба да имаш два елементи? Повод и причина. Повод и причина. Причина за овој налет на фашизам е јасното сознание на длабоката држава или на главните играчи дека овој економски и финансиски систем влага во новата криза, во новата дупка. 2008 беше само подготовка. Ово е толку импрегниран више, долгот јавен на планетарно ниво, на евроатланскиот блок економски, е тежок 225.000 милиарди. Дури ни штампаријата на федералното биро у Америка не може да постигне толку. Федерални резерви, да. Резерви. И, а долгот на врз граѓаните е 27.000 милиарди. Само во Америка. Ова е пред експлозија економска. Кубурат со време. Времето што им го даде тогашниот врв на ММФ, на Светска банка, преку Харвард, јавни предавања држа и вика, имате уште, се сетјам, Пол Волфовиц им кажа, имате уште 9 години на располагање. Истото им го кажа Весли Кларк, познатиот генерал, кој ја бомбардираше 2004, Србија. Да. Им го кажа, добија наредба сите. Значи, тие од лабоката држава. Што ќе прават? Ќе прават во ова време или ќе решат проблем, ќе ја наметнат американската игра пак, или готови сме, ќе завршиме како земја од третиот свет. Го памтам предавањето, сум го пишувало у Нова Македонија, значи знам што... Ќе стигнеме до Америка, знаеш... Војше ми е околу неолибералите ми е прашањето... Неолибералите се исто шминка, дел од шминка. Знаеш зашто? Затоа што го зборевме, која се подготвувавме за емисијава, го зборевме ова. Мислиш дека, се согласуваш со мене дека ова корона кризата вака им ги убрза малку процесите? Да им падне камен од срце дека тешко им поминуваат, па сега еве. Една валута, една држава, еден систем, еден... Брзат, кубурат, пази. Евроазија геополитички веќе се успостави. Све и да прават, што сака да прават. Русија, Кина и Индија го залепија копното, меѓусебните проблеми се обидоа и американците и французите и најмногу британците заинтересирани зашто они имаат Commonwealth земји таму. Се обидоа да направат рчки, да ги стимулираат конфликтите меѓу Русија, нели тоа се земји кои се имаат многу граници, многу сложени ситуации, различни народи и различни историски искуства. И се обидоа. Они, нашиот, односно, британскиот амбасадор Чарлс Гарет, овдека што службуваше, го пратија во Средна Азија да ги решава, односно да ги ровари проблемите таму. Не им успеа. Пробаа со Хонг Конг, пробаа со Вьетнам, пробаа со Малезија, со Тибет, Кина, со Ујгурите, све пробаа. Филипини пробаа. Последното беше Узбекистан, не, како се викаше, Ерменија и Азербејџан. Азербејџан. На Горно Карабах, да. Тоа беше последната игра што може. Одлично, одличен шах. И кинезите, и русите, и индиците играат сега за сега.
заеднички вежби прават, не можат да го спречат проектот патот на свилата 1-2 и оној под Северно море. Никогаш не сме биле живи сведоци на тоа како го бркаат и го протеруваат разорувачот Мекейн. Да. Од Медитеранот, нема кај да пројде до Јужно Кинеско море, Индиски океан, нигде не може да влезе. Тоа на Америка кога и се десило? Они гледаат дека копното Евроазија е бетон веќе. Европска унија се копрца, нема да се спаси. Сакаше нели Баросо да ја направи да биде наполеоновска градба, да, да. Макрон ја залапа таа јадица, ништо од тоа нема да се деси. Ќе ги снајде, како што објави рускиот... Знаеш каде е? Рускиот, како се вика универзитет? Ломоносов, Ломоносов. Ломоносов, кога им ја објави картата на Европа, после да. Распадот, 2013-та беше, да. Па турците парираа со своја карта со, по три дена. Таа е отоманска. Отоманската карта, каде што Македонија да. Цела им ја изцртаа, да. Грцине рогови пуштија, да. Да, во етнички граници ја немаше. Бугарија нема во руската. Па, ја нема, не. А у отоманската ја има, ама тоа е... таму на Кеша, таму се, кај Романија се, да. Како што било изворно у Османија. Изворно, изворно, да. Ама зашто е интересно? А. Што и Ломоносов и турците имаат иста... Македонија е у исти граници. А не, не. Не у... Не. Како не? Македонија со... Отоманската си е цела Македонија. Да, Румелија е цела. Цела си е. Ние требаше само... После да се договараме со грците да им даеме ли еден крак од Халкидик или пола. Види? И руската е така. Знам, ја ги објавив. Да. Македонија со посебно уживање. Да. Викам, глеј. Друго нешто, кој ќе дојдеме до Македонија, што... Знаеш, ова за Северно море или за Антарктикот ме... Сега подземна ме... е таа. Да. Патот на свилата, под, не подземна, под вода е. Е, значи, у моментов, прејас како зборевме ова, со Палчо беше на гости, пиевме кафе и зборевме околу мултиполарниот свет. Околу мултиполарниот. Тој ќе биде. И сега, доаѓаме, гледавме овие нуклеарните кршачи на мраз, кои што ги отвараат сите патишта, оние патишта кои што до сега беа затворени, а тоа се на Антарктикот, Северно море, да. Кои што беа затворени, сега се отвараат. И ги отвара Русија. Руската Федерација. Секој си знае, секој си има и таму поделено улоги. Нема таму поделено улоги, таму пробаа да ги поделат улогите, Русија ги издоминира. Види, Русија во едно подраче, Русија е длабоката заштита на Кина. Кина, ако не е Русија, ќе излезе до Јужно море, меѓутоа, ако го нема копното, и ако ја нема оваа трансверзала, врската со Антарктикот и, да. И ова доле со Индискиот океан, не може ништо да направи. Ключна е, затоа Русија и Кина, какви и да имаат проблеми, уедно се согласни, долгорочно партнерство кое не е градено сега. Се сеќаваш и ти на Шангајската почетна иницијатива, да. Која пред 20 години фактички ја почнаа, која ја објави новинар на НИН, словенец во потекло, и Солана Хавиер жестоко реагираше дека е тоа циркус, дека се обидуваат да му парираат на НАТО, но не знам што. Западот самодоволен, самобендисан и вербајки во својот ексепшнализам и во траењето на третиот, односно четвртиот рајх, да. 1000 години, го преспаа периодот додека Азија се спремаше за трансформација. Тоа е глобалистичка трансформација. Разликата е, овие поробуваа народи, колонизираа и експлоатираа,
А овие мидат партнерство. Без пушки, без војувања. Партнерство у кое 50-50 се дели. Кинезите се изворедно вешти играчи, знаат како да добијат, да не понижат. Не за джабе имаат 8000 години пишана историја, или 6000 години официјална филозофија. Со, која му викаш, види, не сум дојден да те експлоатирам, него да соработувам, ке ти градам, ке учествувам во градба. Профитот од трговијата, од размената на добра, на све, како функционира едно царство, еве да речеме, ако комуницира и ако извлекува... Ама мислиш дека замената на една империја со друга е... Нема спас... една да има империја. Ова се општества кои имаат радикално различни искуства историски. Сите прошле низ империјална фаза, но сите имаат колективна меморија, изградено заедништво, значи секој за себе, и знаат да преговараат. Не се арогантно нахални. Ти знаеш колку се кинезите трпеливи, ништо све проаѓаат и издржуваат, не се понижуваат, ама и не ги вредјаат, не, глед, како избран речник во комуникација имаат, што све, со дрва и со камења ги напаѓаат, они не возвраќаат, не дека не можат, него што си сигурни во себе. Пред да продолжиме со следното прашање кое што ќе биде на оваа тема, само да те прашам, бидејќи ова беше прашање на публика која ја најавивме емисијата, значи огромен број на луѓе го постави ова прашање, дали ќе се вакцинираш против COVID-19? Не ми паѓа на памет. Ја сум го кажувала тој пример. Себе се сметам за паметна особа и самостална во мислење, меѓутоа сум се фатила во ситуација кога ме фатила паника и сум станала дел од хистерија, која се појави птичиот грип со двајца постари родители дома. Викам, абе ја да не се правам многу паметно, дај да идам да купам од тоа апчиња, имаше едни. Ги купив, никојаш не им дадов, ама ја чувам кутијата до ден денеска, зашто кога на човек како мене, кој не верува у вакви намештальки и шеми, кога јас сум во момент на слабост, кога сум дозволила стравот да ми биде појак од она што е логика, го купив тоа, ама си го чувам како подсетник за никогаш... Да не паднеш во истата таа шема. Види, се срамам што ја носам маскава која излагам, не зато што се срамам ужасно. Се плашам да не ме застане цајкан и да ми бара пари. Од кај ќе му најдам ја пари за казни? И стигнем околу прашањето за парите. Значи, не е ништо добро да бидеш дел од намешталкава со која ти перат мозок и ти го кршат духот за да го примиш полесно фашистичкото зло да те јавне. Да престанеш да бидеш човек, а овие имаат намера под превезот на технолошка четврта револуција, да ти убризгаат унутра кобајаги вакцина со делови од чип. Пази, овој експеримент 2013 го подпиша со екзекутив ордер, значи извршна наредба Барак Обама, пред да си замине. Медицинската да сестра која што ја користеа за да ја промовираат вакцината на Pfizer, да, сега пред некој ден, падна у несвест на додека беше додека преносот у живо и подоцна почина. Па да. Види, овој вирусолог француски, морам сега да ти го, пошто не му го памтам вака, многу имиња има, Лук Монтањало, да. Добитник на Нобелова награда, мислам дека 2017. Ова го вика. COVID-19 е вирус
произведен од човек во лабораторија. И е комбинација, ова е негов избор, и е комбинација од ХИВ и маларија. Пред 8 месеци правил експеримент со геномот на ковид, значи научников, и е установено дека елементи од ХИВ и ова се... И маларија се комбинирани. Маларија се ставени у ХИВ. Ова е можно само како човек, човечка намерна интервенција, односно експеримент, што многу подсетен на експериментите на Менгеле. Значи, као биолошко оружје е замислен, е изведен, и сега ова, пошто го ја и ти го разговаравме предходно, се сетјаваш, нели, дека го обвинија Вухан, односно Кина, за производство на вирусот. Епа, да те подсетам и на разговорот што го имавме. И ја и ти го видовме на интернет документот од Светска банка. А, да, ние го објавивме тој документ. Не, го видовме, тој беше саат и пол присутен на... Да, откако го објавивме, ние саат и пол и го смени. И во тој документ црно на бело пишува писмо до Европската банка. И до сите земји? До Европската банка, она да лиферува писма со ознака, со назнака, како се вика. Да. До сите земји на Европска унија, односно членки на Европска унија, да се опремат, да одвојат средства за купување на... Заштитна опрема, лекови? Респиратори, маски и други, и сумите кои треба да ги одвојат според богатството, што да, ситуацијата нивна во економиите нивни. И што стоеше како ознака? Цел на информацијата COVID-19. Зборуваме за 2018... Објавено 2019, во буџетите од 2020 да се одделат... Да. Пази. Пред да се појави воопшто и во Вухан. Нема Вухан. Да, пред да се појави во Вухан. Така е. На 27 октомври оваа година. Да. Кинезите под превезот на играно документарна серија со тебе, така се вика, With You, серијата можеш да ја одгледаш, објавија, пуштија, односно ги предупредија господата од Америка, кој го викаат Вухан вирус, кинески вирус, дека вирусот не се појави во Вухан прво, него во Шангај, кога две менаджерка и работничка во најголемиот трговски центар во Вухан биле да ја подигнат робата од Шангајското пристаниште, која што пристигнува од Австралија, како што или од Америка, кажеш? Од Америка, Европа, големите козметички куќи, најскапата, нели, опрема, и во Вухан се појавува пред она кинеската нова година, или не знам која, кога имаат одмор и шопинг во производ кармин за уста и пудра. Да, сум го гледал. Значи, загадени, прво се заразиле продавачките, па овие тие што купуваат. Тоа е патот. Како сега, нели, вториот бран, пак од смрзната храна... Да, не е втор бран, туку нова мутација. Имаше мутација е измислена. Само да ти кажам, го разговарав нова и кога го правиме овој муабет, ти текнува, ти кажав, 2019, пред да се појави вирусот дури и во Кина, во конкуренција во која што беше и македонскиот меде на земја на Оскарите, имаше и филм од Јужна Кореја, кој што се викаше Паразит. Филм за светска пандемија доби Оскар.
Доби Оскар и во, значи доби Оскар и во декември 2019 се појави Вухан. Сега многу случајности се за да бидеме за да збориме за случајност. Они затоа што купурат со време дозволија грешки, они сега па упаничени се, знаат дека пази им предстои на сите овие што се главата на хидрата им е страв, нема кај да се бега од планетата. Марс уште не е подготвен за населување. Да. Значи, нема точка на Земјата каде што нема да има лов на злосторници против човештво. Они го знаат тоа. И Бил Гејтс го знае, и Обама го знае, и Тони Блер го знае, и нема друг спас, и Ангела Меркел, вклучително, не знам, Црпкава наша дали уопште знае, пошто тој нема мозок да мисли, али сите други знаат. Не, нема. Он нема ни инстинкт, ништо нема. Ништо, не. Дрво. Тие немат кај да бегаат. Знаат дека без... Каде... Ти не там Јахубе не може да излезе од резиденција негова. Либанцине, бесилкине ги спремија после ова глумажава со онаква атомска експлозија и никој не... Три дена вест и ја нема. Никој не прашува. Кои се... Сите се тоа панични обиди на мртовци кои одат. Овие се сите мртовци кои одат. Нема, за нив нема живот. За бројлери нема да има живот. Да се вратиме на, околу, на мултиполарността. Foreign Policy 2000... Не, Foreign Policy оваа година, пред, да речеме, 3-4 месеци од прилика, Foreign Policy, знаеш, магазин на... Добра, не, да, ги забри. И неофицијално ја објавува пред официјалната објава на доктрината за надворешна политика на Америка, Foreign Policy ја објавува неофицијалната верзија во која што се вели дека Америка, без разлика на тоа кој ќе биде следен председател, ќе биде земја во која што ќе престане да се бори за доминација преку алтруизам, туку ќе работи на основа на партнерства. Или ќе го отвори патот на ефективна мултиполарност. Се согласуваш со ваква? Лака, да ти кажам. Све што се изговара у Вашингтон, Д.С., од лево или од десно, од тинг теко и ова, ја го множам со нула. Се додека, доказ ми е, еве искуството кое не може да го смена, се додека е жив и последниот американец, кој е одгледан на холивудските приказни, на кого му е испран мозокот темелно и кроз образование, и кроз весници, и телевизија, и култура, и се одгледани како они се посебни, а сите други, се додека веруваат во приказната за добар каубоец и лош индијанец, и на секој две години, секоја сезона, Холивуд произведува нов смртен непријател на Америка и она као добрата стално победуе, а лошиве се стално Руси, Афганистанци, Срби, Кинези, не знам, Турци, Бразилци. Се додека се они у тој филм, нема да излезе ни една рационална прича. Они не можат уште, што би рекол Хелмут Кол, да излезат од телени, они се се уште джин со мозок на бебе. Не може да размислуваат они за партнерство, кога они сакаат денеска од тимот на Бајден за средствата за одбрана, слушаш, Америка мора да ја брани својата супремација. Значи, зборат за еднакво, за партнерство, супремација уште ми изговара, заврши приказ. Но, не го докажав ова околу, не ти ја докажав целата дефиниција за... Вели Америка ќе стане rogue nation, тоа значи нација со скриени намери, која што ќе има во своите односи со другите држави обид за партнерство, но... И за виткање на рак. Рак.
Одно вака да ти кажа. Ова е, значи ова се, ова е цитат, не го зборам ова. Знам, да. Слушам, ги читам, ги гледам. Да. Не може, пак ќе ти речам. Не, ама мозокот им е како на бебе, а мускулатурата набилдана у теретани со со бата си пуни со хормони. Не само тоа, него со овие тренери холивудски ништо нема да направат. Они се најголемата во моментот банана држава во светот и они им предстои, пошто така им е скотскан уставот, они се федерација, федерална држава и они се на пат да се цепат, односно да се делат, нема да им биде прв пат. Да, следното прашање ми е тоа, дали мислиш дека ова се што се случува околу Трамп, изборот, изборите, тие се лажирани. Лажирани се, ама имаше една да речам еден наратив во американското општество дека Трамп ќе биде последниот председател, да, на САД. Да, така го вика и така изгледа. Така изгледа. Мислиш дека САД може да имплодира, а сама на себе? Имплодира. Идеите за отцепување Калифорнија, Тексас, Монтана. Има еден куп. Не, тие си крчкаат. Да. И така се е изграден системот да секој самостојно може да влага во интеракција. Тоа се соединети американски држави, како што сакаат да го направат по тој пример и соединети европски држави. Европска унија, така кини са по тој лудачки концепт. Ја прашував у текстови, ајде у Америка, дојденци си ги испарцелизираа туѓа територија и си изградија е оваков облик. Си ги направија границите као коцки, као слагалка. Не се тоа природни, географски граници или национални. Едино врзивно ткиво им беше доларот. Они нема изворна нација или изворни нации таму. Тие што се изворните, у гета се. Па тоа е у Монтана, у Монтана се во едно гето, да. Стварта е во Европа, ја прашував, каде што со традиции долгогодишни, историски, еден куп народи живееле во собствени држави или организирани општества, ти да наметнеш американски концепт, да речеме меѓу роялистички држави со такво искуство и со такви традиции и роялистички само за пояснување царски држави. Да. Да. И ти како ќе ги направиш, каков систем ќе направиш во соединети европски држави у кои пола држави се кралства или а пола се комунистички, со комунистички. Не е важно, остаќе републикански. Или да, може да кажам и републикански. И ти фактички си уградил Фелер во таков концепт, упорно го туркаш и се чудиш сега што ти удираат вето, унгарци, ово и оно. Па тоа е борба за обстанок. Иначе те голта, ова е зверот, дали се вика Америка ексепшнал или Европа луда, или тоа атлантизмот се само убива, односно умира на рати и не мрцвари сите нас нормални луѓе, затоа што одбива да се соочи со реалноста. А реалноста е тоа. Планетава технолошки отишла напред, комуникација меѓу народите, разни култури, не може да се сопре. Александар го утепаа заради тоа. Го убија заради тоа што Азија од секогаш сакала да биде присутна, нели, со извори, со роба и со све трговијата и у старо атлантичко време била многу присутна. Па патот на свидота не е од денес. Ма не е само ова. Да. Континентите се преплавувани. Египтијани иделе у
Латинска Америка, пирамидите така не се раѓале од, нели немало контакти. Контактите биле живи и присутни. Пишана историја има, Месопотамија да е жива и здрава, таблет, оние глинените таблици, сите се присутни, све е дешифрирано, све се знае. Работава е што него дава тоа знаење да биде се присутно во училиштата, во факултетите. Да не се враќаме на знаењето на оно што го зборувавме вчера, ја и ти, за Атлантида и скриените или запалените знаење во, во библиотеката. Во животот оди, или што би рекол Галилео, сепак се врти сонце. Ти да. Не можеш да го спречиш. Никој не е против технолошкиот развој. Секој е против тоа фашизмот да го контролира мозокот, желбата за слобода, желбата за истражување, и тој... за идеали на слободниот човек. Не може на никој... Кој ќе му забележи на кинескиот научник кој еве проектира второ сонце? За... Или проектира начини како да стигне на временските... Марс. Да стигне на Марс. Не, не. Да. Временските неприлики да ги пресече у корен. Таму кај што има суша, да нема суша, да стимулираш влага или не. Тоа се нормални работи. Али ако технолошкиот развој го користиш за да направиш од човек борг, односно киборг, робот со уградени делови и да го командуваш како робот, тогаш ти си фашист. И тоа не е глобализам. Ама тоа е инхерентната грешка на фашизмот. Фашизмот очигледно не разбира или не разбира. Или фелерот на фашизмот е токму тоа. Желбата за живот и слобода е инстинкт, е дадено на фашизмот, дадено да, ама тоа е дадено од Бога, да речам. И тоа не се тоа не може да се искорени. И се, не, не. Он се обидува да измени суштината на човекот да му ја одземе. Да. Ти ако му уградиш чип унутра, на евреите, нели, онакво жолто знаменце со звезда му става, на логорите напишаа дека работата оплеменува, нели? Да. И завршуваа у концлогори, така? Да. Што вика овој новиот фашизам? Ќе го вратиме минатото назад, ќе немате ништо и ќе бидете срекни. Тоа не е технолошка револуција. Тоа ти вика ќе бидеш зависен. Мислам дека и ти пишуваше, ја знам дека пишував, жестоко го напаѓав тајниот план на трансатлантскиот договор и транспацифичкиот, што го подготвува Европа и Америка. Зашто го подготвува? Ова беше подготовка на фашизмот. Јас сум пишувал многу, но ти си пишувал многу, многу повеќе од мене, и тоа ми е следното прашање. 10 години. 10 години, Мирка, го збориш ова. 10 години го пишуваш. И кога почна да го кажуваш, пред 10 години луѓето, нели, почна да зборуваат за теории на заговор, да те деградираат. Ако? Односно, да се обидат да ја, да ја дезинтегрираат информацијата преку твоја лична дискредитација. Да ме стават... И, ама сега доаѓаме после 10 години... Ја друго сакам да после 10 години колумни, емисии, ставови, доаѓаме на... На оно што си го зборела од 2011-та, од 2010-та? Ја не сум важна. Важна сум оно што го сообщував. Важно е тоа. Пази, ужасен страф. Прво, бев шокирана која читав делови од документот што го спремаа во тајност. Он ти викаше, значи, договорот предвидуваше водата да се приватизира. Не е у водоводите само. Водата од извори, да, подземна, надземна, две компании да располагаат со тоа, Кока-кола и Несле. Да. Несле за Европа, Кока-кола за Пацификот, за Азија. Знаеш ли ти какво оружје е тоа психолошко, биолошко?
У момент на избор, само ке ти рече, команда, нема вода, као сега у... Кине Индија? Не, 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 у Калифорнија гувернерот да. Нема, нема да пиете додека не гласате за вода. За капка вода ќе убираш. Поголемо робство има ли тоа е поголем изблик на фашизам. Тоа ако пройдеше, јас веќе ќе му палам на Трамп, што го разби. Они сега одат чекор, не знам дали се сетјаваш, судството на Обама, најголемиот фашист у Америка. Нобеловец е Обама. Па, тоа е, тоа е доказ за смрдејата што ја шири Европа. Западна Европа. Вредносен систем имале. Му дадува на човек приправник на невидено Нобелова да, награда. Нобел, види, Нобелова награда само по себе е цинизам. Абе, види. Само по себе е цинизам. Името Нобелова награда е по име на научник кој што открил ТНТ. Добро. И се... Сега така, да се вратам. Судството, тоа го памтам затоа што ме шокираше, го осуди граѓанин на Америка, слободарска, 2 години затвор затоа што неовластено од државата користел дождовна вода. Го прогласија дождот за собствена, државна собственост бе. Е, реков, ја готов е ова. Ама не застана он там. Направи вежби воени во Средна Америка, извади војска, транспортери, не знам што, и изгради концлогори од отворен тип, хуманитарен, со жици, со све, во случај на поплави и торнада и не знам, некакви природни несреќи. Тест проби правеа, цело време се спремаа за ова. Цело време не знаја само кога ќе имаат критична маса за да го изведат и да го проверат на планетарно ниво сценариот. И се спремаа за традиционална средба во Давос, нели во јануари секоја година, ама не им се поматија светките, не реагира пријатно или благопријатно или заспано човештво, на сите цензури, на сите сопки што ги ставаат, осеќаат дека одговорот ќе биде жесток. А војната за водата, ова што го збориш, практично најголемите конфликти во светот во моментов се за вода. Египет, Судан, Етиопија, Кина, Индија. Европа, види Кина, тој проблем многу успешно го решава, кој прати. Кина зависи од реките, ама и ги оплеменува еве пустините. Она е повеќе пустинска земја, да. Губи им е таму голем терет. Најдоа начин во своите антички записи како од неплодна земја со садење на некоја сува трева. Одгледај да видиш, метар по метар одземаат од пустињата и ја прават плодна земја. Со овие технолошки иновации на една генерација, стварно со, она можда, не можда, сигурно е командувана пирамидално од врв политички, ама таму тој врв е воспитуван на конфуцијански морални норми и принципи. И принципи каде што за елитата нема милост ако ги изневери очекувањата на народот која им дала право да бидат елита. Елитата одговара за своите постапки пред оние кои ја толерираат. За секое изигрување таму има смртна казна. И ич не ги жалам. Кога би имало кај нас така,
би имало ред. Да. Околу тоа ќе обратно се... тебе и мене ќе не казнуваат. Некој што ќе украде 10 кебапчиња ќе го напикаат у затвор или ќе протестира како овие у собрание што скапуваат. Да. Али а пашиштата големи, криминалците големи ќе ми глумат елита и ќе ми држат предање и ќе ме маскираат со маски, ќе ме... Тоа, кој го толерира? Само народ со многу трпение, кој чека да го види. Знаеш, оно е првиот знак на појава на саглан, не лидер, група луѓе, која е спремна да се саможртвува. Ке стигнеме до Македонија, но предходно да... околу тоа дека на Трамп ќе му се случи македонско сценарио или веќе му се случува, мислам дека сме согласни. Е, сега следува, да речам, мерата на Бајден. Бајден, како и својот предходник Нобеловец, најавува дека ќе ги продолжи диалозите со непријателите на САД, како што тие ги нарекуваат Иран, Кина, Русија, Северна Кореја и слично. Мислиш дека ќе продолжат диалози или ќе бидат... Нема. Трета, втора Јалта можеше само Трамп со кинезот и русинот и индиецот и евентуално бразилецот да направи. Трамп, неговото доаѓање во Вашингтон беше, ја не знам, уште не можам да најдам соодветен македонски збор за дисраптер. Он дојде како сејач на хаосот. Да го забрза хаосот, затоа што не можеш да влезеш во нов вредносен систем, значи нова парадигма, ако не пройдеш низ фаза на хаос. А за да биде хаосот автентичен и јак, мора да дојде од центарот на злото, од централната империја која го произвела овој систем и го наметнала на светот со мулти овие, како се вика, организации како Обединети нации, Светска банка, ММФ, Светска трговска организација. Значи ти мрежата си ја направил, ти си главниот император. Послугата околу тебе исполнува наредби, а долните слоеви, вазалски држави или поробени или колони твои, со амбасади, нели, со свои гувернерчиња поставени, тие ги командуваат домашните субконтрактори или подопашници или евнуси, тие се само извршители. Ние исто така глумиме слободни граѓани кои слободно избира на политичкиот пазар од која тезга ќе купи. Не, нас не подкупуваат со 100 грама кафе, со 10 кила ори, зависи која врека, брашно. Кое мало ти е, нели, која заедница ти е таргет. И ние учествувавме, со учесници бевме у ова. Сите што излагавме на избори, мислејки дека нешто ќе се промени. Едино што се обиде да промени е Никола Груевски. Ке стигнеме до Никола Груевски. Немаме рамка на емисијата, можеме збориме колку... Да бе, до Самајле. Можеме и така. Ја ке... Можеме и така. Јас сум стара жена и знам още да... Нели болна. Па појше енергија имаш од многу моји властници што ги знам. Енергијата е обновлива, иначе да знаеш. Нема врска со старост. Околу хегемонијата и мултиполарноста има се повеќе општества по светов стануваат одбивни на, да речам, западниот у наводници хегемонизам или империализам, да не именувам се европски, американски, не знам каков, западниот. И се повеќе повикуваат на соработка со источниот блок на сили. Мислиш дека има мултиполарност или дека има мултиполарност? Види, мислам дали во овој момент мултиполарноста е реалност? Е реалност. Реалност беше од моментот кога падна Берлинскиот зид. Зола сум се расправила
со типови као Ивица Боцевски, Чили Мало. Ивица Боцевски стигна да биде дел од БРИКС, односно да биде амбасадор у земја на БРИКС. Така, кариеризмот е друга приказна. Значи, Боцевски не ни размишля. Боцевски цитира туѓи мисли. Али Чилиманов е интелигентен човек, е образован. И пак има закочување која го перцепира, истокот го перцепира како типичен западњак, да, кој мисли дека истокот е варварски. Уште се у времето на Цезар. Нели, варвари се све што е надвор од Рим. Дивјаци. Подоцна, нели, дивјаци. Ама историската фактологија најдолгите... вели дека целата цивилизација потекнува од истокот. Не. Не се тие цивилизации. Они беа дивјаци кога истокот беше цивилизиран. Разбираш? Градови, оно што го... технологија, култура, организација, литература, све што сакаш, од таму. Ама тоа не можеш да му докажеш на западњак кој мисли дека светот напреднал благодарение на, еве сега како да речам, на дивјаците од Обединетото кралство, кој уште од втори век, од втори век од наша ера, до ден денеска се изживува над народи кои ги поробувале, ги колонизирале, и они викаат, они се цивилизација. А ова, Сирија, да речеме, у доба, Сирија и Ирак биле центар на светот. Да. Центар на светот. Вавилон, Асирија, значи, Феникија, кој да ти кажам, Северна Африка, све што е... Ама за појаснување, не збориме ние за центар на светот во смисла на не знам каква сила. Не. Збориме центар на свет, на цивилизација, култура, наука, начин на живот. Види, имало и меѓу себе се расправали, да, но не ваква бестијалност. Па вчера го зборевме ово. Што дојде од Западот. Да. Ке треба генерации уште да ја, како да ти кажам, да ја соджвакаат, затоа што голем срам на идните генерации, па и на сегашниве, оние што се освестија, што ги чепркаат историскиве документи, не можат да си се начудат како купиле или како верувале во една лажна приказна, во една бајка. Последното е ова трудот на оксфордскиве историчари кои ја извадија датотеката за да кажат јавно дека од сите постојни земји на светот и народи на светот, Велика Британија од втори век наше разношу, уште кога била под римска управа, до денешен ден се нема вмешано или не произвела крв и хаос и страдања само во 9 територии, односно 9 држави во светот. Све друго. Затоа викале старите, кај ќе цапне британска нога, англиска нога, треба не расте. Све што е денешен проблем во светот, све е креирано од британската надворешна политика. Околу дивјаците и цивилизациите... И они за дивјаштво ќе зборат. Е, па вчера, нели, разговаравме за ова, кога зборевме за оние артефакти најдени во Чашка. Еден од тие артефакти најдени во Чашка е експрес лонец. Датира 6-7 милијади години пред... 6-7 милијади години, са дали е пред или... Еве го врле во 8 милијади. И сега, ние збориме за експрес лонец. И сега може тоа е вака бенигно на прв поглед, ама што значи тоа? Другото е пљачкано... Кога, значи, делува може бенигно дека е нашето експрес лонец. Ама нашето експрес лонец, знаеш што значи тоа? Тоа значи дека кога овдека нашата цивилизација се занимавала со рецепти и како поубаво да се прекрани, овие на западот во тој момент биле се уште неандерталци. И сега, за какви цивилизации? У пештери живели, јадели живо месо.
или седели меѓу себе. Они немале социјална интеракција. Види, ова не можеш ни да им го опишуваш. Ја знам само ова што се дешава по исто, знаеш дека... Ова е сега, значи, збориме за артефакт кој што може да се види во... Знаеш ли дека 167 историчари во Америка се убиени за прашањето македонско, за историјата македонска? Убиени, човече, ние бевме поразени као студенти кои го слушавме ова. Убиени со обраќајни несреки, наместени убиства, све, за да не излага, затоа што мораше да се одржи концептот на Европа дека се заснова на грчко-римската Македонија, затоа ја цепа од Цезар наван. Поимот Македонија значеше мултикултурна соработка меѓу народи. Кога тргна на кај Азија, Александар тргна со филозофска мисла Александр за соработка. Александар е првиот глобалист. Основата на глобализмот е Александар. Не, глобалисти биле и пред тоа, да, не, да речеме, Афганистан бил извозник најголем на лапис лазури. Да. Нивни трговци доаѓале, фирми имале бе по... Лапис лазули и синкамен. Да. Бакар, не знам што. Тоа се све трговските рути што функционирале. Проблемот на нарација, на лажни приказни, на од нас почнува историјата. Цезар неслучајно е прогласен од историчарите на светот, во сите генерации. Има ранг листа на злосторници против човештво. Ја мислев дека е Хитлер, да речеме прв. Не. Прв е Цезар, втор е Наполеон, трет е Хитлер. А што правиме со нашиот Наполеон? Кој ни е нашиот Наполеон, молите? Да, нашиот да Наполеон, значи господинот премиер Зоран Заев, додека, не знам дали, не знам дали ова го читаше, не знам дали ова го читаше кај нас на сајт, имавме ние објавена сторија. Своевремено пред да стане премиер, имал собствен акаунт на еден од македонските портали каде што пишувал текстови под псевдоним Наполеон Бонапарта. Не бе, кој е некој шлаки бог да чува. Швртнат умот, не знам. Види, овие од ција, посебно ги презирам. Пази, има сведоштво за тоа. Да не има сведоштво до толку да човек без 2 грама мозок функционални, да го донесеш на власт за да изведе ваква операција како што се обидува да изведат сите заедно. А пази зова дека Наполеон Бонапарт имаме и сведоштво од собственикот на порталот. Се потпишав како Наполеон Бонапарт. Па ќе ми кажам. Да, ќе ти кажам, да. Барам ја нешто да се смеја. Боже златен, Боже. Не е само црпнат од Бога. Бога. Пази, Господ демек... Наполеон. Па рекол, не, ти ќе бидеш новиот. О, цацко, о, Боже, златен, бе. Каде се... Не знам што да кажам, мислам ствар. Интересно е ова, јас, Мирка Велиновска, прв пат не гледам поставена без борови. Како не си ми го кажал, ој детај. Ја мислев, Макрон е шлакнат, ама овој штрапа не пте. Наполеон, а? Да, Наполеон. Како, уствари, видиш сега, кај ме тераш. Пак ќе идам у Бардовци. Сум ги прашувала психијатри и психолози. Вистина ли е дека лудаци некои има... се замислуваат комплекс на Наполеон? Да. Вика, има в ствар. Значи, ова мора да има некое објаснение. Како може Наполеон... И си пишувал вести, текстови си објавал. Зашто Наполеон бил интелигентен човек. Штрапан... Најпознатиот портрет, види, егоманијаци, грандомани и мизантропи. Социопати имаат месијански овакво. Е сас комплексно, знаеш што? Па Калигула земи го за. Најпознатиот портрет на Наполеон Бонапарта е оној портрет каде што раката му е на срце. Не на срце. Тука е. Имал желудачни болести од
Тоа дали имал или немал, много... но историјата не учи много... дека тој портрет е со раката на срце. И господинот наш... Но господинот... Господинот наш премиер, ако можеш да го заприметиш, на секоја негова изјава, раката му е тука. Кога сака да соопшти нешто важно. Ја не го гледам него. Па не, ние го гледаме, мораме да го гледаме. Добро, гледај го, ќе ми кажеш, не можам ја... Кога го гледам него, го визуализирам како тиква, разбираш, празна црпка. Без семки? Па, за да црпиш вода, јемника, друга функција он нема. Он е за гре... Види, него жалам, ќе си одговара, ама као црпка ќе одговара. Али овие што глумат дека се интелигентни, а се околу него, дворот него, тие посебно. Дворски шутови. Е посебно. Се интересни за... 10 години... 10 години... 10 години... А, Боже, златен шут. 10 години Мирка се... Овие што сега ги зборуваме, викаат дека Мирка е теоретичар на заговор, греши. Тоа што го зборува нема шо врска. Тоа што го збори нема врска, дека на Македонија тоа што го зборува Мирка дека ќе се случи, нема да и се случи. Сега гледаме после 10 години. А што и се случува на Македонија? Све убаени. Се што Мирка збореше и се случува. Е, сега. Ме интересира... Тоа и треба на Македонија. Знам што ќе прашаш. Преска ти реков, ке збориме околу парите, дали имаш или немаш да платиш казна. Велеа Мирка била платеник, да, земала многу стара. Пари. Од кого? А, да, имам казино, ти тоа не си слушнал. Цела улица е моја, зградата е моја. Тој, како се вика, ресторанот на Камчеви, јапонскиот исто е мој. Абе, нема што неам. Иш да не ме жалат. Ја, ако сакам, многу пари можам да имам. Целиот имот во Грција. Ама Груевски, да пиете, Груевски не те плакил? Да или те плаки? Па така веле. Види, вака да ти кажам, кој ја градеа зградата кај нас, кој ги дадовме куќите за да, пошто немавме пари да си ги поправаме, нити да имаме грејење, татко ми реши, ќе дадеме. Ќе дадеме локација, ама земјата ќе остане наша. Земјата си ја купивме, по законот на Никола Поповски, јас си ја платив, и татко ми која преговараше со градителите, им побара, не ви барам ни станови, поишене, колку ми е квадратурата толку, ама услове, земјата по зградата, трите соседи што ги отстапив на локациите, си останува на нас. И овие прашуваа зошто. Па затоа што може да му ја продадете зградата на Али Ахмети и ние да останеме како граѓаниве македонци у Чаир, да не избркаат и од живеалиште и од све. Земјата на нас, никој не може утре да ја купа цела зграда без наша согласност како собственици на земја не може. Тоа е едното богатство. Второто е една третина од Солунско поле е на фамилијата на мајка ми, а златарските дуќани и во Солун и во Воден се на татко ми. Фамилијата ги користат нашите братучеди, роднини, ама тапиите ни ги остапија нас на чување, за да не бидат изложени на притисок од грчката држава и црква, да бидат принудени да ги продаваат будзашто. Така да, ако сакаме нашето семејство да живее како бубрек улој во Дубај, например, можам да си шитнам... Еден дуќан. Еден, два дуќани, да речеме, на Цимиски, шо ми се усовун, да. Шо ги меркаше уште Штерионаков, као сосед таму, дај бе, шо ке ви се... Ние една драхма или едно евро од нашите братучади не сме зеле. Ние сме им дозволиле да го користат, пошто е семеен имот, нивните семејства, нашите, значи, роднини, да не бидат ни уценувани, ни мачени, ни ништо.
син ми нема стапнато у Грција. Ја мајка ми и татко ми на стари години ги однесо, 96-та година, прв пат, да видат, да се го видат семејството, никога не го, не се ги виделе од кога. Да, да, од кога си отни до... Морале да бега. Така да мене не може да ме купи ни еден политичар, ја само едно сум се прашувала цел живот. Дали сум ја ваква агресивна и неисплашлива заради тоа што сум сигурна дека ако не дај Боже нешто стане, ќе имам од што да се прехранам, ќе продадам, што ми каже едно. Тоа го разрешив. Никогаш не пада. И добро, сега за, за лажните вести што ги ширела таа пропаганда која што денеска нас не учи дека ние не треба да шириме лажни вести, еве 10 години ширела лажни вести. Па нека шират. И ме оштетија со нешто. Ама знаеш каде што е интересно, што ништо. Тие велат дека се демократи и не поседнуваат кон цензура, а не прогласуваат за за. Доволно е тоа што сме осудени, еве ја и ти не знам, не знаеш. Да, и не цензурира. Па а ти која што си била жртва на лажни вести, велиш па добро, нека објавува. Абе, уопште не ме тангира, ја види, мојот... Не, не ме тангира ни мене. Така. Него сакам да разграничиме мојот... кои се демократи, а кои се едно... Нема да им докажеме ништо. Они се перцепираат себе, гледајки се во огледало, верувајки и на собствената суета. Секој која се гледа во огледало, сака да види убавата слика за себе. Мене така не може да ме... трогнат, нити да ме потресат. Ја гледам крупни слики, не се занимавам со ефемерии, ја, сто пати сум ти рекла, не сме, никој од нас не е центар на светот. Само сакаме да веруваме, да бидеме сакани, не знам што. Ги множам со нулаве, никој од нив не ми е важен. Ја совршено добро функционирам и сама. Научена сум да самувам, за да можам да промислувам, никого не мразам, ама ме боли уво. Кој дали како ме перцепира и дали мисли или не. Јас ја знам вистината и оние околу мене што ме гледаат секој ден. Околу големите слики, велеше дека за еден од затворениците или помеѓу затворениците од настаните за 20 околу не сензационализам. Има разни од неправда ќе биде следниот лидер на македонскиот народ. Па види, ако мислиш дека од овие трабантиве, евнусиве, овие бројлериве ќе стане некој лидер, тоа може само типчиња како Джес Бејли и други цијаши да ги инсталира. Тоа се безарбетници кои служат некому за нешто, углавном за чистење на клозети, на странски... Или што би рекле по скопски, на герези. Да. Е, од нив нема шо. Здравиот материјал ќе произлезе од нормалниот здравиот свет, не малите луѓе, како што ги викаат. Нема мали и големи луѓе. Здрави и ненормални има. Здравите луѓе се македонскиот народ. Секој што го множи со нула тој народ, само заради тоа што е несовршен како сите други народи и поминува низ долгорочни, тешки кризи, затоа што му е оневозможено, еве вака да речеме, праволинијски или во поголеми периоди да се исправи од долго толчење по глава. Он примил особености да одржи гол живот биолошки, макар на минимум, за да не биде исчезнат. Тоа некој го вика продолжена депресија или интровертност, изнудена, или не знам, има разни состојби. Но тој излезот го наоѓа во неверојатно трпение, што ја не го поседувам, да речеме како индивидуа. Неверојатно трпение, верувајки во она изворно учење,
християнско, дека Господ Бог му дава на най-цврстиот најголеми искушенија, ама го искушува со такви тешки проблеми, сепак водејќи сметка која е границата која не смее да се премине, за да не се само уништи. Е, да сега, не околу... народа. Да. Значи, секој добива такви тешки задачи според она колку е неговата верба голема во Бога, а преку Бога во себе. Евреите го имаат тоа баја ги добро и долго. Е да ја извагаме Евреано, вербата. И ова македонци без сега ништо минуваат. До таму да го негира не само околните непријателски настроени дивљачки племиња, него собствените деца, произведени како елита, да му го прават, кројат и спроведуваат геноцидот, автогеноцидот, како операција. Тоа е последниот тест кој македонецот го полага сега, чекајки обезнадежен да се појави нов лидер. Лидерот ќе се појави многу брзо со оглед на развојот на светската ситуација. Да извагаме, само ме интересира твојата мерка. Што ќе добие за својата верба во Бога, да речам, Вилма Русковска, која што осуди на три века луѓе на основа на сведочење од лажни сведоци? Извинам, ќе може ли првиот дел од прашање, формулација многу ми е симптоматична. Што ќе добие? Ако од се... кого што ќе добие? Од Бога. Знаеш зашто те прашувам? Затоа што ти кажа сега пред малку, секој добива она што заслужил од Бога. Не, само тоа. Му дава, го соочува со такви проблеми и такви тежини, значи со такви искушенија, според тоа, според неговата проценка, кој колку сила внатрешна има да издржи, а да не се скрши, да порасне во свеста, да се искачи. Зато и прашувам, ако ти веруваш... Ти збориш за некој што нема ни свест, ни самосвест, ни суперего, односно сомилост, ни чувство за правда, ни ништо. За изопачена суртучка ми збориш ти мене. Та ние судика, ние човек. Тоа се неуспешните абортуси, кои пораснаа како... Значи, не завршија во Кенев. Таткото не ги издркал, кога биле сперма, па фатиле плод у матка, па таа сакала да абортира, ама неуспешен абортус, па се родил получовек. Идиот или неупотреблив, не знам, производ, и тој ти го пикира, ти го направиле судија, политичар, обвинител, министер, професор, доктор на науки, академик. Тоа е дивото месо. Тој неуспешен абортус е гнојот, или диво месо, или како сакаш да кажеш, гангрена, дегенерици се тоа. Она ни страф од Бога, ни знае шо е Бог, иш па не знае шо е народ. Ти реков, они знаеш која ќе дознаат шо е народ. Која ќе ги видат бесилките на плоштад и народ собран, која ќе го пројдат топлиот зајак по партизанска, кај шо ќе истураме катран, мокрача, цистерни ќе празниме со од септички јами, пердуви, катрани, со таблите да измаршираат, секој со своите злостари. Со својот срам. Злостар ке си го изнесе, зашто?
2000 ова Втора светска војна така ги шета и у Париз, и у Лондон, и у Русија, и сегде предавниците. И Италија, дома, па како? Што да ги негувам? У затвор, фино, па да дојде како она невладина организација за човекови права во затворите и да гледа дали имаат чучавец или имаат шолја. Или имаат купатило, па тениски терени, па не знам што. Кој ќе ги плати? Све бе, тоа треба да се очисти. Ама еве го. Во овој момент имам, во овој момент имам чувство дека секој македонец бара или сонува дека опозицијата барем во Македонија ќе се обедини. Која опозиција бе? Извини вака да те прашам, ве слушам и тебе и други, што ги сметам за памет. За која опозиција збориш? Опозиција како политичко движење од луѓе кое верува да речеме во ВМРО или во левица или во СДСМ, за тие збориш или збориш за естаблишментот кој е буквално влезен у шемата на кој? А дали е тоа едно исто? Исто. Не може од некој што веќе влегол во агендата и се согласил и молкум наспроти волјата на суверенот, односно на народот, збор не кажува, ништо не прави, до сега ништо не направија, да речат, ние све ова ќе поништиме, све ова гангстерски фашистички договор за вршење на првиот најненормален геноцид, дури и без војна, без некој напори, буквално го тераат сам да се поништи. Еден народ жив. Сега јазик му чепкаат. Пази, историја да немало таа, како се викаме, таа царовска, таа посебно. Таа у котел да ја ставиме да врие. И додека врие да кажуе, како е можно и историја немало да има. Абе, ова не е Фукујама. Не знам ја што да речам. Ова никој, барем поштено кажи, ке ве правиме сапун, ке ве ставиме у гасни комор. Не. Фино, они се фините, европски вредности, која европска вредност е ова? Од Финска. Абе, вака... Така вика Мила Саровска. Види, ја не знам. Да е глупача, е малко. Да е шизофрена, е малко. Ова е некоја комбинација. Ваков дегенериран производ. Млад човек е. Не е човек. Пардон. Младо нешто. Не е ни суштество. Нешто. Ова е лабораториски производ. Им го дрндаат негде мозокот, ги избираат. Абе, програмата на ЦИА од 53-та е таа. Кај Васко Јефтов го кажувам. Документот уште ми го нема вратено. Све си усвајал. Ке го взимаме ѓубрето човечко од секој народ, од секоја држава, така пишува. Од нив ке произведеме политичари, научници, експерти, новинари, 53-та програма за работа. Кројки на бурда имаат изцртано луѓите, да? И со тоа си кај нас овој експеримент тотално успеа. И зашто? Зашто еве, да речеме, еве, има поединци, има и луѓе и организации кои што го кажуваат тоа. И зашто 3 години еве од кога е оваа власт во Столичана не успеа на македонскиот народ да ја собори, да ја тргне? Па не гледаш како го раздрнда тие што протестираа 70 и кусур дена, тие им убација у секое овакво. На секој идење, ја и Миленко ги гледавме сите провокатори. Ние ги знаеме, постари сме, од полиција, специјални агенти.
провокатори има. У цивил се облечени и жени и мужи, и млади и стари. И секогаш ќе видиш кога народ излага у некој купче, некој се дере таму и буцка на дејство, тоа се тие провокатори. Провокатори кои ја уситнуваат волјата на собраниот народ. Второ, цела, да не забораиме, цела речиси скопска млада генерација е соросоидирана. Таа е навлечена на пари, на дрога, на шопинг од ЕРАК, British Council, USAID, разни фирми, донации и давање. Би констатирала дека меѓународната успеа да го скрши македонскиот народ? Не. Но младината е велиш. Не, скопската, ја реков. А, скопската. Скопската, дали е таа, посебно, не е цела. Тие што се, така да наречам, припадници на вишиот слој, тие се тие. Мата не е. Ја секој ден се среќам со совршено здрави, прави, интелигентни, нормални, млади луѓе. Јас сум баба, а неаме никакви разлики генерацијски кога разговараме за такви теми. Тоа е здравото ткиво. Они уште, сега, во вакви емисии не смеам да зборам, не сакам да откривам сценарија, предлози, начини на борба, затоа што не сакам да го предупредиш непријателот. Па, не сакам, ја ти кажувам, ја играм сложен шах со луѓе кои на кои им давам можност дека ќе направат нешто. Од негде мора да се почне. Начин на организирање е многу лесна работа кога знаеш, кога ќе да, меѓутоа гледаш ти што се случи, да речеме, со проектот Родина. Уште не почна, веќе почна да ги дрнда. Едното крило го дрнда британската служба, MI6. И они мислат со таков терет дека ќе излезат утре пред македонскиот народ и народот ќе им верува на она што ќе го прочитат или некој што ќе го, као пароли, ќе го исфрлат. Се додека не сватат она што го порачуваше Гоце Делчев, дека е единствено исправно. На никој не смее да се ослане македонецот. Неговиот обстанок зависи само од него, од неговата решеност и од неговото знаење и искуство, дека не може 100% народ веднаш да се крене и да тргне по некого. Тоа се единки кои треба да процесуираат и различно време им треба за да учат и да сваќат. Но основното е, треба да ти поверува дека ти ќе го водиш, а нема да му правиш замки, нема да биде жртва пак, нема да има предавство. За такво раководство да излезе, треба да го положи тестот, многу тежок, што ќе му го прават надворешни сили, да му утврда точка на топење, дали е подкуплив, знаеш кои све елементи се, дали е страшлив, дали е суетен, дали е интелигентен, дали е Наполеон Бонапарт. Значи, све е тоа, ама тоа истото го прави и народот. Тие работи на почетокот најтешки се. Да микроплан да се организираш, а да не ти уфрлат унутра провокатори, тастери, не знам што. Тоа све е тест. Ништо не е лесно во оваа борба. По тебе вака некој до сега го има положено тој тест, од новите, да речам. Ја на сите им давам можда, шанс. Шанс, вака лично, да видам. Не знаеш во тешки ситуации кој како реагира. Некој се трти, се фали, се кој ти му речеш абу, ќе се растопи. Во тешки ситуации се креираат големи работи и никнуваат историски лидери, еве личности. Ајде да збориме за еден таков. Тука е, се калкулира и тоа.
добивката дури и на ниво на физичка екзистенција е секогаш кога си на прва линија на борба, шансите да погинеш се поголеми од оние да преживееш. Ако не знаеш како да направиш стратегија, ако не знаеш како да мотивираш волја, ова е една од книгите што му ги давав да ги чита Груевски, за среќа е едини кој политичар кој читаше она што му давав, е оваа книга од Едгар Морен, Човек и смрт, за мотивација. Како се мотивира маса? Ова е посветено на тоа, ова е второ издание. Заборавивме само да ги покажеме твоите текстови у Нова Македонија, оние за кои што зборевме дека ги имаш, ги објавуваш и предупредуваш. Па не е тоа тешко, ја пак ќе ти речам, мене ми е лесно да предвидам, затоа што ја ја гледам големата слика, не се занимавам со глупости, бе. Околу големата слика имаме ние еден наш политичар, кој што цел постојано збореше за големата слика. Само Киро Глигоров гледаше. Јас се реков зборуваше за големата слика. А кој ја гледал, тоа е предмет на анализа. Социјалните мрежи, еве, јас сум постојано социјални мрежи ги следам заради тоа што тоа ми е работа. На социјалните мрежи се почесто се среќа името на Никола Груевски. И треба. Тој има. Народот, мислиш дека народот го бара да се врати Никола Груевски? Така, Никола Груевски нема да се врати у политика. Бидејќи, Никола Груевски до пред 4-5 години беше споменуван на социјалните мрежи, исто беше најприсутен, ама во негативна конотација. Сега е во позитивна конотација. Е, така е. Вака само нешто да ти кажам, едно историско... Е, да го изанализирам. Историски факт, потврден од времето. Секој што очекува, без временска дистанца, да стане народен херој, или, како се вика тоа, идол, се зезна. Идол се станува, или лик историски се станува, или икона се станува, од која ќе пройде 100 години, значи, една вака човечка генерација епоха. Од еден век. Мора да има дистанца. За правилна проценка не ти требаат емоции, него гледање на сликата. Што вистински оставил за себе како наследство. Тоа важи и за Груевски. Ја, пошто сум трениран историчар, можам да кажам што му е позитивно и негативно и од сега. Но тоа не значи дека тоа има историска вредност. Тоа има вредност на хроничар, на современик, кој не се задлабочува. Значи, не ги знам мотивите зашто носел одредени одлуки. Нали? Не можеш да знаеш, ти као современик само гледаш она што е надворешната опаковка. Внатре, тоа е ситото на времето и која ќе излага, да речеме, документи, од еден извор, од друг, од странски, од домашен, од све. Вклучително и негови биографски, автобиографски кажувања. Она што го темелам на моја проценка на неговиот дострел као политичар е као прво. Дефинитивно најуспешен премиер. Второ, неколку негови идеи во најава говореа за голем капацитет, за крупни трансформации во Македонија и заради тоа беше виден од западниот стратешки партнер АИ како потенцијална опасност за промена на сликата на Балканот со таков формат на политичар визионер. Ке ти ги спомнам 2-3 крупни проекти. А последниот, заради кој
беше буквално екзекутиран, е на крај. Прво беше, сакаше да направи судство по сите тертипи на професионалност, на идеолошка и политичка и било каква зависност. Сакаше и не издржа притисок. Тој, он што го постави јавен, што беше обвинител. Зврлевски. Марко Зврлевски. Не, еден друг. Коцкар. Заборев како се вика. Тој прв се побуни и рече не може. Он Груевски бараше од Италија, од не знам каде, да донесе... Пензионирани правници? Не правници. Обвинители. За да растуриш една шема предходна, значи, разработена политичка, идеолошка, партиска, каква сакаш, он тоа го и ретерираш. Пред таков домашен притисок, ретерираш. Тоа му беше грешката, али одлична идеја. Ке решеше голем проблем. Второто, беше образованието да го истресе од гаќи во сите степени, така што ќе ги подложи на тешка евалуација, односно проценка, дипломите, научните звања, статусот на сите професори, значи и на оние што произведува, значи на универзитетите. Дали се случи? Тако фронт му се направи. Пленуми на и студенти. Упаниче... Не, студентите, лажњаци, активисти беа, како се вика, камикази на нивните корумпирани и неспособни и лажни. Да, лидерите на тие студентски пленуми ги видовме, после станаа членови на СДСМ и станаа пратеници на СДСМ. Нормално. Нормално. Купопродажни договори бе. Муштери и оние, како се викаат, и оние корисници. И сега да ти ги спојам ова судството и ова и овој клиентелизам. Не, не, не завршавме со образованието. Тоа, ако го направиш, ние, пошто за да направиш прва генерација, после овие соидни... Да, нова елита лидери, на интелектуал. 14 години ти треба. Да. Човекот му го гледав, неколку пати ме викна да го прочитам, феноменално замислена. Комисијата за евалуација од светски најелитните универзитети, да не зборам од шангајската листа. Листа, значи од запад, од исток, најдобрите тука да евалуираат, да ги оценат и да почнеме дупката што ќе ја произведат кога ќе ги симнеш на ранговите на она што се. Типови како Филипче нема да ти парадираат сега одека. Значи му направија на човекот база за ција да ја активира шарената револуција. Но главниот проект, каде што падна од луката на западњаците, за политичка екзекуција, поодитно да го трмнат и у затвор да го пикнат, како опасен, штетен и заразен за промените што ќе ги зафати Балканот, ако он успее, не знам дали сум ти го кажала, али тоа е клучниот настан што му ја одреди него судбината. На самитот на годишен во Санкт Петербург, каде што светски лидери, економисти... Економски бизнес форум е тоа. Форум. Се појавија. И ја гледав таа у директен пренос. Имаше, да, има директен пренос. И кадарот како Никола Груевски од непознатата БРМ руча заедно со Путин и Кисинџер, значи тројка, камера ги снима,
завршуваа со ручекот од задната врата на сцената, значи од вратата, сите салата пуна, се отвара вратата, камери ги снимаат како влагаат. Никола Груевски со сета своја висина усредина, од едната рака под рака го носи Путин, од другата под другата рака Кисинџер. Излагаат. У тој момент мене ме фати паника. Почнав да вртам телефони кај разни пријатели што ги сметам за паметни, колеги, а ми викам, гледате ли вие што се случува, бе? На ручек, пред да почне самитов, овие тројка седат, влага го носат под рака, пижлево наше. И ја сега чекам реакција за мене, како професионален новинар, викам, сега ќе експлодира телевизија, имавме и ние екипи. Нели таму снима, не знам што прави. Гледам вечер, нема ништо. Гледам другиот ден, нема ништо, ни у вестници, ни у ништо. Се враќа Груевски од таму и ја ова никогаш не сум го правила. Ја никогаш на политичари прва не се јавувам. Секогаш чекам да ме викнат, а ја бирам дали ќе дојдам или не. Ова е прв пат јадам се, викам, човек, одма доаѓам кај тебе. Ама што ќе разговараме? Нема, таму ќе ти кажам што ќе разговараме, а ти ќе ми кажеш што, што се случи. И он почна да сме, знае дека јас сум сватил. Идам таму и викам, што беше бе ова? Вика, сега ќе ти кажам. И двајцата ми понудија Македонија да си го заземе своето место во светот како комуникација, користејќи ја геополитиката на простора. Незиниот простор е раскрсница. А овде Кисинџер како евреин, паметен, знаеше дека Кина доаѓа незиното време, проаѓа из Русија, да фати приклучок за Америка. Да се придружат на мрежата, како се вика? Еден појас, еден пак. Еден појас, еден пак. Не, еден појас, три, четири појаси. И после тој состанок, Македонија доби... Македонија, ти ќе ја направиш финансиски центар на големите бизнеси и фирми. Ова е... Затоа што Скопје... Дозволи ми само да те потврдам, заради тоа што во интервју кај нас за Infomax, ние во Будимпешта снимавме интервју со него, ова го каже. Кажа, кажа овој проект, биде, кај касарната кој... Илинден, да биде Западна Македонија, Кина, Бесаринска зона, да биде касарната, бара, касарната Илинден и каде што ќе биде стационирани фирми од големите, од Силиконска долина, да речам, Google, Facebook не, и слично, каде што ќе си има собствен борд на директори, со луѓе и ќе важат посебни закони. Е, тука е. Така е. И ја о, на ова експликација, со ја викам се сосредина да те прашам, ти со сите ли себе сигурен си дека Ангела Меркел ќе дозволи незината финансиските бордови на големите да, фирми е... банки да дојдат у Скопје и тука да водат политика, на Volkswagen и на Mercedes, да ја изфрлат. Да. Тога шо ке води политика Германија, шо ке постојат партии ако овие овдека дојдат и независни се отцепат на политичката моја. Викам, ќе ти утепаат, човек. А, не, све сум проценил, све сум... Ке те утепаат. Ова, кој ќе ти го дозволи, бе? Која ќе се... Ти, прво Срби, Бугари, Грци, ова, све што е околу Хрвати и Словени, ќе речат, чекај, бе, од кај сега Македонија? Нема ни море, нема ни не знам шо. Најднаг, Кина не будала шо го купи, го откупи проектот Вардарска долина у последна минута од Обединети нации. Македонија е предвидена за раскрсница или малата врата од големата азиска врата, нели Турција, да. Босфорот.
И од тука натаму до Шпанија све е слободно. Ја тогаш сватив што е големата геополитичка. Пази, ова не е само сувоземно. Македонија е и воздушен коридор. Нели Авијано, Скопје, до овај, Багдад, до Сан Гарсија. Воздушна рута и воздушен пат на трговија имаш. И един на 5000 километри долната трака, значи која минува ни Сирија, ни Сова, на 5000 километри единствен главен град кој е 100% унутра на самиот пат, значи можеш да замислиш какви инфраструктури, кои све институции, све е предвидено овде се град, Скопје. Сите други земји што се кај што минува патот на Свилата, кој со 100 километри, кој со 10 километри е внутри. Македонија е срцето. И што му направија? Комбинирано, здружено дејство против него. После тој состанок, само не ти докажав преска, после тој состанок во Санкт Петерсбург, Македонија имаше состанок, своја делегација во Белград, каде што се добива кинески кредити, ефтини кредити за градење на таа инфраструктура. Не, после... Македонија доби најголем кредит и се уште не го искористивме. Уште го градиме патот ние Охрид. Искрено ја да ти кажам, уште ми е енигма. Зашто Груевски, јако го молев, не се плаши ни бомби, ни ништо нема да ти направат, излези со народот како штит прв пат. Застани со него и кажи му кој снимаше, пошто он знаеше и тоа ми ги покажа. На евреите им даде да му дешифрираат. Да. Све утврди, седевме до Сабајле до 4 сат, не знам колку лексилиум испив, од шокантните работи му викам. Излези најдобра заштита за човек што е вака таргетиран, е да излезеш со цела вистина и спукаја народот 100% ќе биде со тебе. Во одбрана ќе те земе. Наместо тоа, он одлучи пржи да се огради од руско знаме, да се огради од народ, ништо да не каже од содржината и кинезите мораја да го извлекуваат заедно со русите, со авион пред очите на ЦИА да не го утепаат. Али го однесува со цела документација. И го чуваат колко пупунец за главен сведок на оптужба. Ако го отворат македонското прашање, и Кина и Русија ги чека, и Франција се придружи, ама нема да гласа, него ќе молчи. Остана британците и американците, вакако напупени да ги види цел свет. Тоа е приказното. Не избегал, не знам што, него го извлекоа, зашто ни е потребен. И гледаш како заврши извештајот на, како се викаше, тој посредникот, забравам му името, од која договори црпкава, нели, преспанска спогодба, отиде да го даде својот извештај дека ќе си смени име Македонија за резолуцијата 817 да рокнат. Не се осмелија. Викал, вие ќе го истоварат Груевски сведок со цела документација, све евреите што му дешифрираат, од која база британците го шпионирале, кои се домашните, све, све имаше човекот. Ако останеше овдека, ќе го утепа, ќе го отруе од затвор, за 3 секунди. Да, го кажа тоа и на интервјуто кај нас, кажа дека имал и такви оперативни информации, дека тука во затворот би му се случило нешто така. Абе, немаше да излезе од станот. Они... Цел Бејрут го дигнаа у воздух за да сокријат. А, сега ќе ми кажуваш да утепаш македонски политичар. Па, кај наш цело раководство на ВМРО беше утепано оригиналното. Да. Мирка, речи си 3 часа емисија. Е, ти вака ако тераш. Да им се заблагодарам на гледачите, на илјадниците гледачи кои што не следа без престан. Јас би ти посакал многу здравје, берекет
и среќа у новата година. Ке ти штанцам сега. Само што сакав ми ја зема ексклузивата. Само што сакав да ја најавам ексклузивата. Ке ти штанцам затоа што имам многу ствари што треба да. Мирка Велиновска е еве ексклузивно да објавиме е колумнист, ќе биде колумнист на Инфомакс или ќе пишува. Не бе, ќе пишува колумни и анализи за ексклузивно за Инфомакс. Пишуваш, кај нас прво ќе се објави таа ексклузивата, а кој сака шо... може да се ја превземе и да се објави. Не се превзема, ја не сакам, да. Не е тоа моја собственост. Ја сообщувам факти до кои сум дошла, луѓето што ќе читаат ќе се проценуваат сами, дали е нешто погрешно или е точно, ќе си носат заклучоци, тоа е мојата должност. Фала на просторот што ќе ми го даеш. Нема на шо, фала, честни и задоволство да ти дадеме дел од просторот на Инфомакс на тебе. За крај, која е твојата новогодишна порака до македонскиот народ? Ништо, не чека многу тешко време. Сите треба фино да си се подготвиме, да не се плашиме, да не дозволиме да ни играат со стравот, да ни го стимулираат стравот, бидејќи стравот блокира мислење здраво, те тера да правиш грешки, да влезеш во паника или во хистерија и тогаш само можеш да си наштетиш. Значи, да не се плашат, ова што ни го предвидува да дојде е уште пострашно. Ние, како народ, положивме еден огромен тест, кој ни беше, така да речам, испорачан на 30 септември втор пат, значи во 25 години, излеговме на референдум, односно си направивме блокирачки или не прифативме официален, лажен, штиман референдум. Требаше да биде лажиран, да. Си варевме и пржевме ајвар, да. Масовно го бойкотиравме, да сватат дека, еве, и непослушноста дава резултати. Сега кога го спремнат фашизмов со обврзно вакцинирање, со чипирање, со поробување, у концлогори фактички да живееме, неолиберални, цензуриран, наше борбено средство е да одбиеме да учествуваме во тоа. Вториот знак, кога молчаливиот и апатичен или исплашен народ им прати порака на овие наши домашни фашистички мивки, е, они спремаа операција за брза промена на документите лични на македонските граѓани, нали? Пред да. Избори. Што им се деси? Масовно граѓаните кои ги пријавуваа документите рекла, тоа ми го кажува, пошто и ја вадев лична карта во март, наеднаш гледам би истекол рокот, отидов и викам, каму да видам за пасоши, огромен ред, за лични карти, дупло поише. Викам, и како мислат овдека, дека луѓе во содржавјанство македонско сега ќе бараат документи, не бе, вика, мораа да го сопрат тоа сите што ги поднесе си бара, ни дојдоа, вика, со државјанствата, ни дојдоа со документација, ти вика, јас сум граѓанин на Република Македонија и таков пасош ке ми даеш и таква лична карта. И вика, наједнаш го стопира. И ја викам, дај да си изводам, бе, све да ми им текне пак. Значи, две огромни победи без галама, без собирање, без плачење, без... Самиот народ, никој не го организираш. Ако тоа не ви е сигнал, како действува, еве, како да речам, организирана, неорганизирана, спонтано организирана колективна воља.
Тоа е шумар на квадрат. Таа почнува да размислува како ќе действува. Нашето почетно действување ќе биде илегално. Во мала, во заедници. Само, знаеш, како се самоорганизираш? У илегала. Гледај Виетнам, гледај Втора светска војна како се организира. Народ. Значи, тоа кој ќе почне, тоа е првото сито. Тогаш ќе видиш и кој е спремен да предаде, и кој е од какво тесто месен, у ком шилук, нели, на микроплан, сите се знаем. Не, ова е огромна територија. Да. Следното ќе биде ова друго. Кој нема од политичките субјекти, тако звани во Македонија сегашно, кој нема ова да го препознае и да го намириса? Е осуден на пропаст. Со минатиот труд, они веќе покажаа дека се... Тоа, нели вие што гледате фудбал, два жути картони е црвен. Така е. Ова, не знам ја, клоца у задник и нема да го има. Многу брзо се раѓаат нови субјекти. Од, а она што го викаат грасрут, од земја што ќе никне, тоа има и корен, и тоа која ќе фати корен како што треба, тоа више не го бришеш. Тоа е иднината. Е сега некој ако мисли, брзо ќе се игра оваа игра. Она што беше порано век, сега е година. Многу брзо, затоа што и овие многу брзо. Ова е брзо потезен шах, затоа што овие кубурат со време, пропаѓаат, зверот е тешко ранет, он сега или ќе удри, уште кога се тетерави, уште кога елитиве се од оние, како се вика, истренирани. Зашто народов гледаш на секое ниво се крева, не можам да замислам. Британциве како реагираат, германциве, французиве, све уплавен бе. Не можеш више тоа. Тоа не може да излезе. Мислам, не можеш да го спречиш. Какви закони донесе она наполеонска будала у Франција. Полицијава ќе се штитела, не знам што ќе правеле. Абе, ти не знаеш што ќе му прават на него. Французите да, гадни се со тоа. Милотинјата ја вадат и... Му се спремаат и на него. Да, да. Тоа е све више клокоти. Да. И ти немаш тоа да го вредиш. Мирка, ти благодарам уште еднаш. Ви благодарам и на вас. Какво да остане? Ви благодарам и на вас, почитувани гледачи. Да ви најавам уште една ексклузива. Во вторник, 29 декември, на Infomaks МК, ќе гледате интервју со лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски, прашања кои што досега не се поставени. До следниот вторник, кога ќе имаме подредната епизода на... Од мене може ли едно прашање? Може и две. Едно, до Ајде. Него. Кога, во која форма, ќе се охрабри пред македонскиот народ да каже дека доколку му ја дадат довербата, во истиот момент ќе ги поништи сите гангстерски, неправни, неуставни, антимакедонски, антидемократски, чисти фашистички проекти, што ги изведе нашиот Наполеон. Заев и компанија. Црпка. Значи, кога, за да можеме да го разликуваме? Кога ќе го каже тоа? Тоа кога ќе го каже, не, и кога ќе се обврзе да го спроведе. Без дъткање и без спомнување на Брисел и европски перспективи и не знам што. Пошто он е политичар кој треба да ја представува Македонија со аспирации и да ја води. Кога тоа ќе го направи? Без огради, загради и коректен јазик. Кратко и јасно. Infomaks е медиум без на кој што цензурата е забранета. Прашањето, Мирка, е нотирано. Прашањето е нотирано и ќе биде поставено. Вторник, 29 декември, 21 часот, интервју со лидерот Христијан Мицковски. Меѓу прашањето ќе биде прашањето на Мирка Велионска. Тоа живо ме интересира. Пошто не е моје, на народот е. Thank you.
Апсите новинар, бе, што ви е на вас? Абе, пусти ла, бе! Абе, што правите, бе, човек? Вие нарекот италијанската држава еби ветра држава. Плачеа деца? Пикс мач. И второто прашање ми е кој евро сакате да поиграм? Тешкото или шот? Некој што ќе завам да го одговорите конкретно. Две прашања обвинито ќе! Затоа ми беше прашањето. Сега, господин Рашковски, вие се конфронтирате со новинари од дека, ќе видиме дали ќе покрене. Значи, прашањето е следно. Господине Закири, едно прашање, ако може. Кога отворивте главната врата на собранието, која врата ќе отворите за законот за јавно обвинител? Прашањето е такво да може секако да се одговори. Бевте во Република Северна Македонија во петок, во сабота? Северна не сум бил, у Македонија сум бил.